Ма ја викам, не, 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 готово, ова веќе не е за мене, ќе се вратам у Скопје, стварно, ја ова веќе не сакам. Не ми било ни сон, видов, окей, можам, ќе ти се вратам. Ви праќам авионски карти, мораме да разговарам. Така, јас одам во Њујорк и од тука, со тој договор, веќе почнува мојата успешна кариера. Агенцијата, тебе ти мисли најдобро, зошто? Ако не те продадат за најмногу пари, и она губи пари. Исто како во спорт, ти се погоди пет утакмици, едно по друга, така? Браво. Сега, играш? Така. За тоа си платен, тоа го сакаш. Јас сум за таму платена, сликам. Тебе тоа оценува дали си слаба или дебела. А ти на 16 години уште си тинеџер. Зборам за ментално, брутално. Но зошто секогаш го спомнувам семејството? Имам добри темели од нив. Никогаш сум немала проблем. Поред, добро бе, сега за оваа кампања сакаат плави. Окей, за оваа ќе сакаат повеќе латино, ќе има и кога ќе сакаат како мене. Зашто Кики те викаат? Затоа што сестра ми е 8 години постара од мене и она е Кристина. И дојдов јас на власт после 8 години. И а Катарина се викам затоа што сестра ми кажала на моите, јас имам долго и ружно име и сестра ми ќе има. Леле. И мајка ми рекла никако Катерина, туку ќе се вика Катарина како руската кралица. И од неја значи ми е Кики, а она после го зима Тина. Е, тоа е што на... е па логично, ме Кристина Тина. Од Катарина никако. И многу другарки знам во основно ме викаа Кате и сестра ми им збореш уши еднаш кога кажете Кате, ке нема да се дружите со нас. Значи ти неизиното Кики го крадеш. Да, ова е многу јак парадокс, зашто сестра ти имаше доаѓано кај мене со Сања Гушич на... На Хусо. На Хусо синдикат. Леле, сестра ми вежбала кај те... Не, не, не. Еден месец, чекай. Еден или два. Ревил, чекай, ревил. Чекай, чекай, чекай. Јавувај се. Кристина могу... Ивановска, тоа е Јовановска, екс Ивановска, таа тоа е моминско, тоа е Јовановска е. И тоа се смее, викам, како е Иванов... можно? Не, не, не. И со Сања баш борегам, чека, ова е Катарина, ова е Кристина. Да, таа е Кики, ова е Тина, да. Си личат? А, не, не, сега ќе ти кажам. Реалност. Ја сум висока и слаба. И сега која ќе ми каже некоја мајка, леле, кирка ми е висока и слаба да бидам манекенка, че сите може да бидат високи и слаби, ама нели, немаат пропорции. Сестра ми е по-пропорционално градена него ја што сум. За моделинг? А, не, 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 општо. Аха, значи, општо. Она по-спортски е така. Од моделинг е Кристина Јованска. Не, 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 окей. Она беше ракометарка. Не, ќе ја за го кажам. А спортско? Да, мислам, сите членови од мојата фамилија. Татко ми најдобро... А, значи, ако е Лео... Не, ако е... Како беше? Ајде. Ако шутира со лево, онда ќе е десно крило, па затоа викам. Левак. Левак, да, да, во Македонија, ептен. Мајка ми е прва жена, мислам, во Македонија со црн појас, дали трета или шеста во Југославија, Кати. Јас пробав со седа се занимавам. Што пробав прво? Мислам, 1,80 сега израснав, ама не знаев дека воко ќе пораснам. Атлетика. Еј? Значи, ја, не атлетика, извини. Гимнастика, гимнастика бе. Не, гимнастика, не, значи, не, ја гимнастика. Тој викам, чекај, се збунив. Да, и после почнав тенис, па одбојка, пливање, ама тоа се повеќе моите ме праќа колку да се развијам правилно, да, место да, да, да дремам нели дома, да имам што да правам, да, и на крај, по нешто што на никого не ни беше јасно зошто, како, од каде падна, зошто се случи ова. Ама така. Ќе пробаме да дознаеме. Да. Скопаме тоа, да. Погрешка, мислам. Кој се сеќавам на времето. Погрешка, сам погрешка, да. Не. Look models in или срце викаше? Не, look models срце викаше. Така? Имаше избор во Македонија. Зашто ги памтам овие информации? Значи, леле, те молам, ако повеќе памтиш од мене, кажи, затоа што ништо не памтам. Јас сум Дори. Значи, вака, 1, 2, 3, пап. 1, 2, 3, пап. Али, многу е добро читав. Викаат, многу е добро небитните информации да не ги памтиме затоа што мозокот зашто да се оптовари со да не го види сега. Како се вика изборот лук модел срч го памтам, сум била дела, ама нешто друго. Јас не сум била ни таму, не сум ни таа, ништо не знам. Да, а со сестра ми се личиме, се гледа дека сме сестри, ама сме тотално спротивни. Значи имаме двете сме темни, имаме зелени очи. А гласни сме, но тотално сме спротивни. Имаш она нешто, некој, леле, многу беше одамно, 2018-19,
Не, кила от пораги или такво нещо имаше? Така? Хай ги копаш, да. Мати, доктор! Мрежа тука, како си като нещо на стомакот, скината от два царски реза, едно по друго. Защо? Кажеше, не можам вакви да. Стомашни, дай ми други, да, да, некоја доле нагоре, за да, да не се да, тук да, се... Да. Ем, че... Е, знаеш само, че сум любоморна на сестра ми. Живи женски глупи, маве ти. Сестра ми нема целулит. А ти како имаш? Па ми се појавува, гледај сега, моето око... Тоа е, например, еве ти така вежбаш и сега, јас ке ти кажам, су супер форма си, сега ти си знаеш до каде можеш, колку можеш дефиниција да направиш, ама моје толку тоа не го резонира, не може да, да го детектира, да кажам, мене си ми окей, сега не знам како треба за тебе да бидеш, нели во тој твојот свет. Али да, јас така и го, си го кажам. Има исто. Ова е true fact. Има побави стапало од мене, значи јас, не дека сум само бендисана, но... Свесна сум таа која што сум, имам нели ја гледала. Фала многу, ромката ќе ми умре. И али стапалата, луѓе мој се, Шрек. Тебе. Да, от, е па зашто? Затоа што ако ти правиш ревија сега за Диор, така тој е престиж, или за, не знам, за Долче Кабана, за Валентино. Јас сум 39 и пол, 40 кај. Сега ти... 37-ци. 38-ца. Ти ставато. Еве... Шрек бе Шрек. И најчесто кога ми прават педикир, ми вика Катерина, палците ти се скршени. Не такви ми се. И доаѓа ми стига. Ама ти професионално ги имаш деформирано? Да, да, да. Епа, да бе, кога си види, ко балерини, бе. Да, исто. Балерините се. Види, при диспозиција, секога што имам, да имам ружни стапала, не дека сега се родив као гейша со едно мало елегантно стапало. Но, и стига мејл, лондонска некоја фирма, кампања за... Контори и сестра ми. Ау, сакаш да ги сликам моите, ти нема да ја добиеш работата, многу пари, ја викам, watch me. Имам телефон, ги сликам такви какви што се и после еден ден ја добивам работа, викам, сестра, и со ружни стапала правам пари. Што ја ти кажам? Natural. А твоите деца, како си ка, Ваня и... Тие какви стапала? Ваня преубави на татко му, Кира на мајка. И Ваня и Кира. Да, Ваня и Кира. Да, Ваня е машко, Кира да. Е женско. Пред скоро им правеше роден ден, или да, како? Близко Кира. Им се роден дените, или не. Како? Не, туку се и двајцата се... Едниот е почеток лето, другиот е крај на лето. А, Ваня е на 30 мај, Кира на 19 септември. Сега наполни 5 години. И јас имам две деца кои ми рекол. Ке колку сакаш ке влеземе и таму, кој ке фатиме ние хронологија, него мене многу интересно ми беше секој пат кога збориш за фамилијата, како со многу голема љубов збориш, како огромна важност, како врвотно значење тук живот, и не само и твоите деца, и еве од преска збориш за твоите, да, за... А ние сме преплет срева, значи да, јас на Вибер мрзам групи. Значи не сакам групи и се бришам секогаш. Стварно, кога ќе ми стане нешто досадно и се бришам. И се, али, имам Николовски фамилија. Тоа е една група, три сестри, тоа е мајка ми со двете тетки, ние пет братучетки. Имам ондак фамилија, тоа е сестра ми, зет ми, мојот партнер. Имам Кјумбевци, тоа е надимак на татко ми страната, тоа е татко ми го викаат Кјумбе. И тука сме татко ми, мајка ми, сестра ми и јас. Што повеќе да кажам? Посебни фамилиарни групи. Посебни фамилиарни групи си имаме и никако имам и фамилиарна куќа, например, во Дојран, и јас сум најмала од, значи, три братужечки сестра ми, братучетки сестра ми, јас сум најмала, втората после мене е 6 години постара, и не оставале во Дојран од како 10 јуни, мене малце покасно, затоа што сум најмала, уште не сум одела на училиште, и не зимале таму 30, тоест 25 август, порано, тоест 23, за да ми го прослават мојот роден ден во Скопје, и они се тргнуваат на училиште, после ми јас, или прво оделение почнав и така. Одев на извидници 10-12 години, но и тоа е секоја сабота, нели, се собираме. Mm-hmm. Но јас во 3 саат, каде и да бев, било каква локација, дали било Скопје, Македонија, во 3 саата требаше да бидам на Линденска 79 на ручек, кај баба ми, кај дедо ми. Wow. Така што тоа едноставно ни прерасна во традиција, и јас секогаш зборам за мојата поширока фамилија,
со нака ексайтмент, со љубов и тие ми се све во животот. Колку и да кажам, не можам да ги слушам веќе, они све знаат, они све најдобро. Они не ми мислат најдобро, се прават паметни, јас сум најмала. Ствари in the end of the day, онака се будиш, кој ти мисли најдобро, ако не фамилијата. И никогаш не можам да ги разберам, оние браќа, сестри се скараат за цигла, тоа ми е као, леле... Па на суд! Не, па на суд. Јас, значи, со братучетките така не можам да замислам, а камоли па со сестрами. И не знам, некако те слушав на неколку интервју, еве и сега зрачиш која збориш за нив, некако неизбежен дел сте еден од друг сите. Да. Што ме наведа да те прашам, сепак во дел од кариерата живееш на страна доста долго време. Епа, како се справуваше тие години? Глеса колку сум контрадикторна, воопшто не сум ни носталгична и сум човек што може сам. Но, ова која ќе кажам сам, јас бев 24 часа со мајка ми на Skype, тогаш Skype. 24 часа со сите мои другарки на Skype, на Messenger. Јас бев во Нјујорк, ама физички. Скопје. Физички, јас вака бев, станував, се будев, одев на кастинзи, работа, тренирав. Бев ја присутна физички, моето тело беше во Нјујорк, ама душата ми беше во Скопје. Е, тоа е проблем на мајка ми, ке си земам. Види, имав голема подршка. Но знаеш каква подршка? Јас тебе те поддржувам, знаеш какво ланче за куче? Оние што се со салика врб ги пушташ? Значи не, значи да кажеме, јас тебе ти давам подршка. Така, те пуштам, мрг, кој ќе престане салата, па грррр, ти се враќа назад. Е таква подршка, мајка ми секојаш викаше, јас немам 10 деца, имам само две, да знам дека од наши пари сме те пратиле во Америка да студираш, па потоа, нели, да си најдеш и работа, ти од мала, и тоа е точно, јас немав детство, ако сега отворам албум со слики, јас имам она празна страна, па после имам, прв пат со другарките отидов на 25 години. Каталози ќе ги отвориш пред тоа. Така. Тоа имаш ти. На 25 години јас прв пат отидов со другарките на одмор. Ле. Значи, прв пат. И мајка ми тоа секојаш го викаше. Ја викам, ти си себична, ти си ваква, ти си таква. Од една страна, затоа е, нели, као меч со две оштрици, и се лутам, затоа што имав многу потенцијал, сум откажала, тоест агенцијата мореше да откаже италијански вок, кој е Библија. Значи, италијански вок е Библија, тоа е врват. Среќа работав еднаш, ама не повеќе пати. Го искусив. Окей, нека. А што? И па мајка ми сакаше да... Значи, не можеш ти, мораш да се вратиш во Крчагин. Срамота е што ќе кажат луѓето. А од друга страна па си викам, останав нормална и Ваня и Кира... Може би немаше да ги имам, а ги имам сега и за ништо не би ги променила. Така што не знам, понекогаш кога сум нервозна, ти си крива за све, не ми даде, тоа е лажна подршка, не ми беше подршка, сфери са која ке размислам. И оке, но, случува се, гледајки, знаеш како никогаш исто не ми интересирало што се случува во Македонија, која на власт, која ора, што се, значи стварно. Са која дојдов и која вака живеам, и кога имам две деца, си викам, леле, каде дојдов, зошто го направив ова? Леле. Жал за моите деца. Знам на што мислиш, жал човек. За моите деца. Ние нормално стануваме со мисла сите тројца, тоест сите стануваме, ќе биде подобро, Неко, не. И само чекаме, кога ќе биде подобро. Од аеродром си, така? Тромец. Некако посебно лошо има стан... Јас сум иначе Дромец цел живот. Моментално ново лисиче, ама како задња време се... Downgrade. Јеби га, таму се продаваат станови. Извини, трибисари. А, ти си... Јас сум тука кај Вучко. Да? У новата, кај црвените кули. Ти си нова. Да. Ти си у нови. Не, кисела вода. Староседелеца она. Да. Ама зборот ми беше некако посебно се има влошено за него, за него. Каде, леле, ви знаеш? Аеродром. Јас го напуштив аеродром, не знам мене аеродром секогаш ќе ми се дупаѓа, прво е најбољи населба, Лански, да. Градено населба. Да. Сега не зборам како е доградена. Тука ќе си замочам дока што. Да. Така, тоа е друга тема. А јас не можам да се пожелам и не можам да најдам разлика зошто. Значи, почнав од прилика со 17 моји години да патувам.
18 години се пресели во Америка, а на 19 години си купи стан во, во Карпаш. Mm-hmm. Така што ја од моја, ајде да кажеме, 17-18 година не живеам во аеродром, лична карта не менувам, гласам во аеродром. Да, да, да. Не давам лична карта, ама да, аз сум повеќе во Карпаш, тоест 10 години бев во Нјујорк и во Карпаш сум, не знам, 4-5. 10 години у Нјујорк? Да, леле, лажам, 7, Вања, 7 напуни. Добро да е, малерно мал. Седум? Седум, Вања има седум. Седум пуни си живееше у Нјујорк? Не, седум пуни веќе живеам во Скопје, а иначе 10 полни живе во Нјујорк. 10 години да. Баш во Нјујорк живење? Од 18 до 28. Да. У кој период годишни? Значи, од 18 до 28. Не, не, години као 2000. Ау, не, не, не. Минус 7 од оваа? Значи, најубавите да. Си ги фатила? Најубавите, 2017. Да. 2007 до 17. Пред ова срањава да почнете. Да. Леле, најубавиот период. Ти тачно си избегала на време. Леле, да, ама убава, и тачно ама... погрешка се... Да вратим. Се... Да, како си ука се лизнав на банана и се вратив. Али добро, да. Ке, сега ти викаш као да си пропуштил, окей, може би у твојот свет. Знаеш зашто ти зборам? Да, зошто? Затоа што модата е исто како балетот, како спортот. Mm-hmm. Се развиваш, стануваш популарен, пари правиш, капитал, додека си млад. И толку. После тоа, така толку. Си. Или ке направиш многу, така, после ги правиш со тие. Оние... Правиш во банка или уложуваш нешто, купуваш јасно. Нешто. А, и за тоа викам, секогаш се кам што не останав повеќе. А да го домолзиш у ствари? Точно. Е, да го доискористам. До сега можев. Уште комотно 7-8 години. Стварно. Може би не со тоа темпо. Не баш на пистите. Со се деца зборуваш или не? Не, не, да, да ги нема зборам, да. А со се тоа, значи малце помалку темпо, може и ритот кога ми бил, сега ке ми беше и помал, но ке можев. Сакам да кажам дека од една страна ми е криво затоа што стварно можев да ги искористам. Ајде, ако не седум уште 2-3 години, добри. Окей. И плюс што ме зезна, после ме зезна короната. Јас значи... можев, да. Јас дури и трудна работев, ти сликав. Ти тогаш си трудна, да. Да, ама јас сликав тогаш, работев. Ама тогаш сите компании продукции затворија. И на сега, например, јас многу често сликав германски каталози што носат пари. Тоа ние го викаме money job. Но тие не им си, прво немаше летови. А потоа и на нив полесно им беше да си земат германка манекенка, да, а ги имаш. Така, не плаќа ни смештај, не плаќа ни авионска карта. И едноставно, јас од Македонија... А ти си надвор од маркетот? Да, да, надвор. Затворено се. Да. А сега Мада Раша, имаш како мене и помлади со лопата вака. Од Русија? Бразил, исто. Да, и сега и да одам, можам само да седам на клупа, знаеш, она? Ке те земеме во репрезентација, ама... За особлекувално. За особлекувално води да даваш. Дресовите, онака да им ги превртуеш. Ти направи интересна споредба, та, знаеш, као професионални спортисти, мода, балерини, да. Има некоја као хард граница, да. После која што... И начинот, отприлика, е сличен. И малце по-брутално е тамо, мисли. А, каде? Каде? По-брутално. У модата. Е, истиот збор сакав да го искористам. Као... Ајде. А, да. Ми, ајде, следна, као а, ми па, е види... многу на... Така е. Спортот малце е подарежлив. Види, во спортот као... никој не те оценува прво како девојка, тебе те оценува дали си слаба или дебела. А ти на 16 години уште си тинеджер. Точно. Прво, не куковите си изградена. Не изградени, да. Зборам за ментално, како човек не си. Е па, за тоа ти зборам. Ти, извини, не ми се допаѓаш, Томче, ќе го земам поубав е. И ме толку? Разбираш? И ти се случуваш со тоа. Да. Абе, така. Субјективно е тоа. Да. Али, дама, начинот на кој се кажува и на кој го пласираат и букерите, е... и клиентите... Као disposable. Брутален. Те објективизира. Да, но зошто секогаш го спомнувам семејството? Јас сум им благодарна за тоа што ми... Добри темели. Mm-hmm. Имам добри темели од нив. Така што никогаш сум немала проблем и сум таков човек... што ако секогаш сум викала во ред, добро бе, сега за оваа кампања сакаат плави. Да, да. Сакаат барби. Океј, за оваа ќе сакаат, не знам, повеќе латино, ќе има и кога ќе сакаат како мене. Така што така некако
балансирав, разговарајки со мајка ми, со братовчетките, морам да кажам, најчесто. И така, од таму имав и сила, и енергија, и не паѓав психички. Кој е тој критериум што ти го имаш исполнувано, така кога викаш, може ке сакат како мене? Што е тоа, што ти одскокнуваш за да им паѓаш у очи, не знам тие, како си кажат, агенти, да, букери, за да кажат, е, баш Катарина се ни одговара? Види, секоја година има различни трендови. Така? Значи, една година сакаат повеќе Alien look, како што беше, ја се погодив, тогаш... Ја од Елијан ни е. Значи, каков ја, е тој лук? Чекай, збориш за моната или за моделките? За моделките. А има тренд за какви и моделки ќе бидат? Кога почнав јас, кога... Какви сте Елијанки? Безлични. Плави безлични. Слаби, прозирни. Да, ти имаш карактер. А јас не сум таква. Јас воопшто мене може да ме стават во, како се вика онам, екзотик мене ми вика лук. И сега така ме викам, екзотично да од Македонија. И... екзотика голема. И, например, јас... Ти која тогаш... тој окаш? И малце не ми... не бев тој период толку актуелна. И јас никогаш не сум била слаба. Никогаш во живот не бев слаба. Секогаш куковите ми биле, не знам, 89, 90, а они сакаат 88. Никогаш. Абе, оди бегај, заради тоа ќе те одјебе. Ете го бруталот, човек. Ама ете го тоа. Ете го бруталот. Епа, како облека тога што ти прават по твое тело? Абе, кога не е човек, бе, кукли, кукли, фрлај, фрлај. И тоа не ти одговара, чао. Да, и помина некоја година, е тогаш почна како, е тоа много ме нервираше, секогаш оверсайз модел, која ќе кажат. Значи, зошто правите драма, еве, имаме и оверсайз. Не. Значи, идеш од екстрем до екстрем, имаш стап, и сега взимаш стварно некоја XXXL. Значи, и тоа која ќе ми кажат, па еве, ние во модата, еве, ние во модата сега имаме како и нормални. Значи, не. Немојте да правите лоша споредба со тоа. Не е битно, си се снајдов, имаше... дел за мене во таа работа во Њујорк, успеав. Си најдов пазар, си најдов како се вика, клиенти, да, клиенти, ама така, клиенти се викаат, лошо звучи на македонски, кога ќе кажеш клиенти, си најдов, кој ме букира, и па стварно многу лошо звучи. Модни куки. Клиенти. Па не се само и модни, може и за козметика, ме разбираш, аха, спортски некој бренд, не знам. Што прво иницијално те повлече баш во Њујорк да отидеш? Па не јас, веќе кога ќе подпишеш ти договор со агенција, они ти диктираат. А Њујорк е Њујорк. Аха, ти подпиша договор со модна агенција. Значи, да, еве вака. Која? Сега ќе ти кажам, тука победив на Look Model Search. Што ти дов случајно, што моите не знаја. А ти така на твоја рака? Да, јас отидов да ја правам на Ана Стојановска, глумицата, што ми е најдобра другарка од пелени сме, зградата, зградата, с влез до влез, и она отиде. Анчи? И она од Извидници? Да, да, Ана. Анчи, да, така е на Инстаграм. Викам се Анчи. Не бе и во Извидници, мислам така ја викам. Па со мене, де? Ана, ние бевме во Галеб. Не, да, па и личите малце, па и гласот и на... Си, да. И она е некој... две години постара, да ме бракја Риба Ручеше. Мене, генерација сме. Она беше осма, јас беше... 2000 и... Смотра Пехчево, јас. Деле, да. Она беше тогаш прво место, ја бев незина прва пратиља. Ама чекај, ти беше на Смотрата? Да. Она беше тогаш, имаше мис, а на победи, ја се бев прва пратиља на Ана. Вау, кој... А ти си на истото, што јас, да, јас, та, јас актерката Ана, ја знам од Извидници, од Смотра, Извидничка, на цел, да, Балкан, илјада Извидници. Да. Ја бев за нешто друго дојден таму. На Пехчево негде, ти викам, цела планина, 10 дена. Спиевме во шатори, се бањавме у корито. Да, беше супер. Ти, значи, ја и ти сме на истата Смотра? Па да. Ако си гледал мода тој ден? Ама тогаш, не, дечки, мода, не, пето шесто бевме ние, да, така нешто шесто седмо. Да. Од мода ни ма немаше, ано од актерство ни ја немаше. Значи, да, бе, тоа е после. Ја отпосле која се прочува, ама за тебе никаш не си поврзав, за Ана си поврзав. Еј, актерката, а, Милчо... А прва бев за тоа. Лели, извините, те отргнав скрос од муабетот, значи идеш на ова... Да, и бев за Ана, и ми викаат, те молам, пријави се, викам...
знаеш, во Македонија особено така, луѓето, ау, мода, странство, манекинки, одма Джија филмот си го уклучуваат пред себе и Јулијале Джија, со... Ериски некој? Не, со Анджелина Джоли, кога он има 17 години, кога глуми позната во тоа време, не знам кои години се. Не сум. Ми е страв да лупнам 80-те, 90-те. И као така, патот е на манекинка, како не, во тоа време манекинките ништо поминуваат, ако не си стабилен. Да, и не е битно. И ми викам, не, ама да се сликаш, викам, добро, бај, ќе се сликнам, као затвор. Не, мами изберат мене. Врти се, тука колку си висока, тешка. Како затвор. И па такво и имавме баш така. Со метра од страна. И дајам дома, и ништо, и купувам теа модерна, мислам, нека беше. Се наоѓам у 10 финалистки. А таму објавува? А тоа, ја не ни знаев, значи тука имало кастинг предходно од 150, 50. Јас се, татко ми како да кажам, викам, мамо, слушај. Се деси што се деси. Тука си 16 години? Да. Тука сум 16 години. И сега што ќе правиме, викам, ништо, бе, ајде, ке има избор, тоа е. Ја викам, добро, ајде, дојде денот за изборот, викам... Ајде, дојте да гледате, мајка ми ка татко, ти неке, викам, зашо тато некеш? Маца, тоа е све наместено. Знаеш, баш ка има Милан Барса, ние сме Барса фан иначе. И, и не доаѓа. И почнува изборот, на крај се бира, кажува од Катерина Ивановска, прво место, ја како што одам, мајка ми прв пред, и вака ја гледам. Читам, татко ти? Ке ме убие. Дека дослам, ајдеше онака на писта да одите класик. Да, бе, да, со се разни креации, спортска, та... елегантна, па купачи нешто, не знам си шо. Ти валјде толку си била лабава, шо за тоа и си ја поминала добро. Одам вака и тие ми честитат, ја ја не знам дали мајка ми, себе си, и, та, и тоа беше, едете, така почна поддршката моја мајка ми со мене. Ете така. Иди, ама татко ми ќе те убијам. До каде си сега? Стомакот ми е све од тебе. Леле, сега имам, не знам, кичмата ме боли, од тебе ми е дека патуваш. Главата, од тебе ми е сега. Знаеш како? Све бев јас димек причина. И кога се врати, конечно се смири. И да се вратам сега наназад, и оттаму имаше... Подпишуваш. Не, оттаму има избор Look Model Search International. Од цел свет. Аха. Да, во Варшава. Таму бев со сестра ми. И таму победи... И на тој победи, уствари. И на тој победи, да, тоа на тој светскиот. Тоа е најбитниот. Вау. И подпишав... Тоа е за договорот со агенцијата. Да. Подпишав со една агенција од Австрија. Бевме со мајка ми. Видовме, не видовме. Се разочаравме. Реков, ја ова не сакам. Зашто? Сомнително беше некако на шеди. Не, никако. Та агенцијата, што треба да потпишеш. Да. И сепак, се сакам да кажам, јас не потекнам од некој богато семејство, ама не и од некој сиромашно, значи секогаш сум имала топла облека, ме праќале на одмор, на летување, на зимување, храна дома. Основи задоволи. Точно, тоа се ја задак, се ја... Да, да, не си на улица за по секоја цена да нема. Јасно, и се вративме. И ајде, една друга агенција во Њујорк ме викна, како пробно една недела, јас со сестра ми. Те вика, ела си до Њујорк, да, и ти метак. И ние во Њујорк гледаме со сестра ми. Работев некој си 2-3 реви, првите 500 долари беа како сега да ми кажат 50.000 евра. 500 долари. Абе, 500 долари. За да се прошетам. Абе, знаете што е 500 долари? Тога, на 16 абе, на... години, човеч. Значи, тако бел, цело го изедал. Тако бел ми беше фейворит. Хаген дат, тогаш прв пат ги открив. И место манекинкава да трча да вежба, дете од Скопје. Тако и палачинки. И Хаген дат, 100 долари. Да. И тука не еден кастинг. Брз ми е метаболизмот, не се здебело. Тогаш. Па на 16, не. И тогаш ја среднавме Мартина Павловска, таа наша прва манекинка, која има реално работено за Карл Лагерферд, како се каже, Лакроа, за Кристијан Лакроа, за Шанел, значи вистинска, ове, крем, сакам да кажам. Да. Актуелна е тогаш или? Да. И таму ја начекуваш? Да, во Њујорк. Сестра ми дали се препознава дека си иста генерација на еден кастинг, што имавме заедно, и ми вика, бе, дојди, знаеш,
Woman агенција, таа е најдобра, газдата е србин, и ние одиме, се запознаваме, ама ја викам, не, готово, ова веќе не е за мене, ке се вратам у Скопје, стварно, ја ова веќе не сакам. Значи, стварно не е за мене. Што, од тие неколку дена таму? Да, едно, па не сакав, едноставно. Ту мач ти беше некако или... Не се чувствував сейф, не се, не знам како да ти кажам. Не сакав, едноставно се откажав, затоа што е прво никогаш не сум ни сакала, не ми било ни сон, па сега да се борам, да гризам, да и, знаеш, да газам, никогаш не ми било. Пробав, видов, окей, можам, ке ти се вратам, ништо. Е, сега Дејан се јавува на моите и вика... Дејан е? Дејан газата на таа Србинот, на новата Women агенција, каде што се сите познати. И ми вика, и на мајка ми ве молам, ви праќам авионски карти, дојдете во Белград, мораме да разговараме. И тука мајка ми, не, со таткото. Тука татко ми го прави чекорот. Јас не потпишав за Холандија ракомет. Јас, ова го дознав пред некој време, и јас, дека јас малолетна, ќе потпишам договор. Мајка ми, ова ми го кажа пред 3 години, сакам да му кажам, а што се правиш бе, ти мангуп, нешо ти е. Ти си потпишал договор, бе, нешо строгоча. Не, немацо, ја, да, татко ми иначе така, строг пред мајка ми, ако ќе му кажам, а помало, нели, дете, све му е дозволено. Зашо си го рекува? Не, мајка, ти те буцка против мене, не шам си. Па како, ќерка принцеза, како? И така, јас одам во Њујорк. И од тука, со тој договор, веќе почнува мојата успешна кариера. Ти одма во Њујорк одиш? Да. Одма во Њујорк. Успешни и успеваат само тие што одат право во Њујорк и остануваат таму. А Париз, Милано? Париз и Милано, вак, кога ти работиш и кога живееш во Њујорк, стварно е, ако успеш во Њујорк, успеш и секаде, како што е песната. Во Њујорк е престижен. И сите модни куки, кога правиме реви, те прашуваат дали беше во Њујорк. Значи на кастинг. Да. Така што Њујорк... Овие тие... други ве треба да те донесат до Њујорк, а ти ако почеш во Њујорк... Ете така, некако, да. И сега ти си подпишана за модна агенција. И сега од тој момент натака они ги превземаат сите оние активности околу букирање, ангажмани, се иди ваму, се колку имаш ти слобода во избор? Не, немаш слобода во избор, прво што имам ништо, слобода. Крај, во така ти си сега робот. 17, па не сум робот, ама види агенцијата тебе ти мисли најдобро зошто? Ако не те продаде за најмногу пари, и она губи пари, и она губи процент. Значи, стварно мисли најдобро. Нема скриен, нема пашка, глупости. Секоја агенција се бори да има што подобри модели и платени. Да, така и не зимато реноме се крева. Така што... Едно влече друго. Да. Ама динамиката на работата е... Ти си код вработена у фирма и сега ти вика денес идеш таму, така, утре идеш таму. Така, сега, нормално. Поентата е тоа што исто како во спорт. Ти се погоди 5 утакмици едно по друго, така? Браво. Сега играш? Така е. За тоа си платен, тоа го сакаш, јас сум за таму платена. Сликам. Нормално, никогаш болен си, нели? Кога викаш сликам, значи те сликаат. Да. Или па кога викам снимање, тоа ни остана, не е со камера, туку е сликање со фотоапарат, да. Окей. Ама, и што сакам да кажам? А да, нормално сега ти се случува да не можеш, ти се случува да откажеш, ти се случува да кренеш 40 температура. Ама, и наоѓа агенцијата, наоѓа солуција да го реши проблемот. И ти си сама на 18 години таму? Да. Една и не кеш да си манекенка? Не дека не сакам, види, пак ја кажам, не сакав и не ми беше сонот. У тој момент? Да. Сега веќе кога тргна си викам немам што да изгубам, можам само да добијам. Во секое време ја национални број 5 ме чека. Да. Во секое време. Некој коучинг нешто за ова или твојот квот. Твојот квот е ова. Секад можам да направам тоа што не ќе, ама ова е сега... Ова можам зашто да не го искористам. Ова е добра прилика. Да. Ама глед, колку што е брутална индустријата, ти сепак сакала не сакала нешто правиш толку професионално. За тебе да те задржат 10 години да. Таму, не е тоа епа, онака ете што од шала. Професионално, жртви. Пример?
Не си со твоите. Не си со твоите врсници. Мораш нагло да пораснеш. Мораш нагло да влезеш во светот на возрастните. Живееш сама, готвиш сама, переш сама, чистиш сама. Сваќаш, значи... И тоа све во Њујорк. И тоа све, мислам, види, по-добро во Њујорк него Скопје. Yeah. Ова само све на кора. Ама ако бе, па, човеч, ова сум ја. Мене кој ми текне на 18, бе, дете е тоа. Дете е тоа, но, еве, зошто остана во оваа агенција? Како што ти кажав, првиот пат бе во Виена со мајка ми и кажавме, ова никако. Ова е хорор. Личи сумњиво. Да, затоа што прво газата е србин. Добро. И веќе станавме... И имаше една букерка србинка, имаше манекенки, ние бевме како фамилија. Јас никогаш не спија во моделс апартмент. Значи никогаш не бев. Што значи тоа? Манекенките што доаѓаат, најчесто млади како мене, ги ставаат на пример во стан, да, што има чистачка, не викам не. Ама се 5-6-7, па тука не знаеш кој кога ќе ти дојде некој, се тие не се раздиваат исто. Едно останува, една оди, па кога ако има повеќе кеш си рента стан. Јас од старт, мајка ми тоа и беше условот. Катерина, прво, бев во ист стан со сиото на мојата агенција. Значи, он ми беше чеперон со нака, со мене беше секаде. Јас не смеев ништо сама. Потоа дојде една манекенка мина од ниш, јас и она си изрентавме стан во истата зграда, се да, нели, може да не чува, да не пази, да не контролира некој начин. Е, после тоа, која веќе имаш 20 години, мислам, веќе си стварно свој човек и да рационално сама некој така почнува да размислува и одлучува сам за себе. Ја ти спомнав пред да почнем, имам сестра што работи у... Иначе, извини, каш... Кира сега да ми каже на 17-18 години. Одам во Америка. Не. Лисицата и запарно. Не. Ама ќе студирам. Каде сакаш да студираш? Види колку факултети имаме. Чак и уш тип имаш факултет. У Охрид имаш факултет. Прилеп има. Сегде има. Поема, дет, да. Поема, нешто диспезирано му живо. Ама не, да дое стварно до тоа, нема така постапиш. Ке ја спремиш до тогаш. Не знам. Ајде да кажам не знам. Ајде да кажам не знам. Има време. Ајде. Има време. Има време. Муаветов ми беше имам некое чувство како премногу ни е страно целава оваа индустрија и како или многу површно и неточно сваќање имаме за што се случува, колку е тоа стварно исцрпливо и брутално. Па ќе те замолев некако да доловиш што ние обичните не разбираме за колку е оствари ова напорна работа. Не, те гледаме на Fashion TV па два пати. Па јас тоа секогаш го викам гламорот, што го гледате вие на фотографија или на модна ревија, тоа е само 10 секунди или една секунда додека вртиш страница од некој магазин. А друга страна, морам да кажам, особено Македонија, модата прво не е ни на гранка, да кажам, некоја гранка, не е ни на гранка. Не, значи, ни по, ја би рекол, не постои. Да, не постои. Не, ни постои. Да, не постои. А секаде во свет... Ке нас манекенки се хостеси, у ствари. Ескорди исто така. Тоа не знам. И никако ќе ми каже, а бе, оваа беше манекенка, знаеш, еве, сега замисли си ти или ти... Некој што играл во NBA да му кажеш не, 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 некој, небе, не, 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 и овој е кросфитер како тебе. Или некој што земал да пони сега нешто да вози байкере, бе? Да, да, да. Епа сега, јасно, кој ќе ми кажа некој? И другарки ми викат, Кики, джаба, Гучи, джаба, Долче. Джаба, Ермани. Се све. Кај, ако некој има гледиште да го каже ова, ти си 10 години у Њујорк, кој друг може уопште да го каже ова? Па добра, многу кај нас, знаеш како, никогаш не ме сакале. Овие што никогаш не ме сакале, а овие што имале, на пример, модни емисии или тако, затоа што прво сум немала време, а сум човек на вистина што не сака телевизија. Ова да беше сега во живо со камера. Катерина Ивановска ќе беше нема, а Катерина Ивановска 4-4 минути уста не затвори. Имам за што сум ти многу благодарен. И никогаш нема сакала. Значи никогаш нема ни вика. Не си им прифаќала да гостуваш во тие. Едноставно место да кажат даваат сега и се чок од Валентино, така ревија.
Мисля да го дадат, каде што сум јас. Да. А што не го даваат? Пер сила ја даваат, цвајкеш. Не е битно, никојаш... Даде, не си замерила. И тука се, се онаке, кажува, ние сме тука група, ние сме посилни. Окей, супер, затоа сте у Скопје. Next. Во вистинскиот свет на модата, така, да, позади точно. Сцената, колко е... Е, мачно. Значи, чупање на коса, останување безправени, горење уво од, од преси, брцнување едно, па најмалце 30 пати во око од маскарата или од крајонот што го ставаат. Па, додека пробуваш, али што најчесто знаат да остават иглички. Па ти кога пробуваш панталони, да. Фуси, тоа се шшш по твоето тело. А кога траат кастинзи, значи чекаш по 3 сати. Тоа ќе кажа, нема работни сати таму. Не, чекаш по 3 сати, па ако не си стигнал на другиот кастинг, автоматски ти беше на овој кастинг, е па нема да дојдеш тогаш кај мене на кастинг, ќе кажам сега во агенција. Па онда, знам, Диор, секогаш кога сме работеле Диор, под све што и да ја облечеме, имавме корсети. Извини, Джон Галијано. Корсети. Он каже, така, мора? Тоа е корсети, тоа е дел од Чаве, неговата... Чаве, шо сте ви, Славички? Од неговиот цртеж, од неговата идеја, од неговата креација. И ти сидиш се тој корсет, например, 4 сати пред да почне ревијата. И ова, вака, не можеш да седнеш. А дишење? Со цевчанак. Ще не тука. Да. Имало, например, пак ја спомнам Диор, кога сум правила фитинзи. Фитинзи е она пред, ден пред ревија или два дена пред ревија, кога... Да ви ги пробуваш, али креациите да ви ги поднамест. Да. Знаело да биде до 5 саца бајле? Значи до 5 саца бајле. А утре дента ти имаш друга ревија. А мораш да бидеш така... Не треба пафи ајз да имаш, не треба да си со подочњаци, треба да ти е свежа кожата, ти треба да си насмеан. Продуктот ти е изгледот. Така е. Без пиење. Ти го продаваш нивниот продукт. Така е. А, или, например, јас сум во Мајами, сликам, отаму летам во Лос Анджелес, снимам, зони све минуваш, отаму Михен, 3 дена сликам, од Минхен летам за Кептаун, каде што снимам... Јужна Африка. Да, каде што снимам бикини. После 8 сати. Кога ова? Да. Све? У денови? Да. И... Ова една недела е. Да, ова е ден, Елеј, по Мајами. Ден, да, све. И сега ти доаѓаш, значи си слетала во 1-2... Веќе твоје зборам. 1-2 на вечер, тоа се бајле. Више немаш твоја посолку. Нема да, твоја, не знаеш во која зона си, каде се будиш. Кој ден е, не кој ден, дали е ден, ноќ, во кој град, во која држава, на кој континент. Назад со и ти звонат, ајде, слики. И сега call time, времето кога треба да те нашминкаат, е во 4:30. Зошто? Затоа што им треба sunrise, им треба изгре сонце, такво светло. Значи, јас летувам во 2, спијам 2 сати, ме шмингат и коси, ти не смееш ни да си нервозен, ни да си маморен. И дума... Притом, не смееш да си блудит, да си потечен. Нема јаде в мандалос на аеродром. Не, нема. Значи, леташ толку сати, нормално си. Даде. Да, стварно. Нормално, мислам, природа, тоа е природа. Тоа е, не можеш против природата. Ке се потечат мозете, да. Е така. Имам клиенти, сум имала... кои биле супер, ќе разбрат, ајде ќе почнеме покасно, одмори, кога има ланч тајм, еве ти селата во соба, одмори саат, типол и така, сеја сонцето никогаш не се снима кога е на пладне, затоа што сонцето нели е највисоко, па прави сенка, некоја чудна. Ајде, одспи, а има и други. That's why we pay you. Големите се поише that's why we pay you, или... Не, знаеш како све зависи. Или значи, да. Кога зборам клиенти, сакам да кажам, не се клиентите во стил фирмите. Јасно. Туку знае да е стилистот, знае да е кампања, фотографот. Да. Тоа, арт директорот. Да. Поединци некои ки ти се фабрират. Имав на примлиле луѓе... Диор е фабрика од 3000 луѓе, сваќаш, тој ден фотографот се погодил шупак, сваќаш. Да. Диор, дали баш било кој би сликал? Не, ама не е битно. Ама сакам да кажам, он смее да е нервозен што може би жена му, дечко му. Јасно. Whatever го изнервирал са бајле.
Ама ја не смеа. Да. Значи имав толку непријатно снимање што ми се деси со еден како се вика вака седам и се ме шминката му го гледам фризерот, тоа е да па фризер се вика, збори нешто, онака ме гледа. И седнувам ја. Хај. И почуваме разговор и ми ка I'm from Greece. Wow. А он дали знае, не знам. Знаеш кога ќе кажа дека Македонија стварно сум само јаспев. Немаше ниту една 10 години освен мене. Da. И стварно им бев екзотична птица. Баш кога 2 милиони народ, една, сваѓаш. Иле, ја викам, за тоа ли ти мене вакаш девците ми ги вадиш? И што може да ти направи таков некој? Може така косата да не ти ја направи добра, и кога ти идеш ти на сет да сликаш, и после да ги пратат до клиентот сликите и да кажат катастрофа е, ова не може да се искористи. Дајте друга девојка. Ради таков шупак. Ради таков. Ле. Но... А ти контрола врз тоа? А јас? Е, па добро. Ей, very nice, very beautiful place, Greece. I've been everywhere. Виде не, дека не може со мене да ратува, дека боја да ја се придружам. И снимавме уште втора кампања заедно после во Бразил. И добар ли беше тоа? Ехто, одлично. Готово се. Готово, се пушти. А оној хаосот позади пистите која се случува... Вопшто не е хаос. Тоа, знаеш како е... Озбилно? Тоа е организиран хаос. Тоа е организиран хаос. Тоа е организиран хаос. Модулс, пам, пам, чап, да, чап. Да, да. Имаш ти еден дел шминкање, еден ден коса правење, кога ќе завршиш, ротираш, минуваш, кейтеринг имаш, јадеш, да. Си застануваш позади на... Како се викат? Ова мене ми треба и за дома, на закачалка што ги ставаме работиве. Moving closet, тој што движат. Да, камо на македонски бе, дечки бе. Не, не. Не сме, не сме, ја и Жара не сме тие на македонски што знаеме. Да, може англиски. Знам на што мислиш. Како закачалка? Штендер. Штендер за закачување. Вау. Па не е штендер за закачување. Да речем. Мувабл такво. Океј. Да, но од Икеа што се 50 евра. Добро, измисли. Абе, штендер се вика за закачување. Добро, не е битно. Штендер е подпират. Подпира, штендер, штендер. Епа, тоа се подпира. Да. Тоа е готови. И не е битно. Имаш твоја слика, име, што носиш слика, жена, девојка која те облака. Така што све е организирано. А, на таа ревија сега ти ќе носиш четири модели. Да. Овој ќе биде прв слика, да, све, како е наместено. Овој ќе биде втор. Све. Кој и кога одлучува дека баш Катарина ќе ги носи овие четири модели? Дизајнерот? Главниот, така? Да, тој, да, да. Што значи, у некој момент вие идете... На фитинг. Вие сте одбрани. Добро. И во тој момент он ве гледа колку, десетина? Така, и он веќе не има сите нас во глава, повисока, пониска, црнкиња, по коскеста, бела. Да, кошчеста, по месоста, за по соблини, фустан. По крви, некоја по атлетски градена, нели, не знам каква боја, радична например, коса, цела очи. Цела колекција пушта? Да, и он сега си не он има нас сите, така, и... Вика, добро, ти носиш тоа, ти носиш тоа, ти носиш тоа. Како му одговара на него? Да, да, а, да. Да, да, да. И тоа се случува колку дена унапред? Све зависи, може да се случи еден ден, може да се случи два дена, може три, четири. И тие нели се многу така високо рангирани фаци, тие главните дизајнери на сите овие фирми што ги изнаброја? Да. А они па какви се во односите? Супер френдли. Нема оноа филмон Devil Wears Prada... И она на ел... Што попознат човек и што поголем човек, тоа по-нормален човек. Значи, стварно е така. И факт е тоа. Јако е. Факт е тоа. Стари, вие сте како глумци у филм, бе. Шо му треба улога? Така нешто, да. Да, да, да. Тоа е, у стари, не се вреги, не ми требаш ти у моментов. За следна кампања може... Да, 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 да. Само, што... Да, само на начинот на... кој е собствено, тоа, кога тоа, си 16. Да. Јасно, сега ме е некој да ми каже, Катарина, си се здебелила, ослаби па ќе те земеме. Окей. Тогаш некој да ми кажеш, тоест и ми кажале, ама Катарина од Скопје, од аеродром, прв пат во Нью-Йорк, Хагендац, Тако Белс, кој имаше други етни леле, Твизлс имаше, како гумени од јагода. Луѓе. Страшно.
Страшно. Най-гадната храна, па по-блоутът, най-вкусна, ама гадна. Ама, добро, кога това почна да внимаваш и на тия работи? За жал, много късно. Што значи тоа като? Епа, иве, пак ја ти кажам, јас на вистина ми откажале, затоа што сум била, која го кажувам, дебела зборот. Кило. Прави ме муабет за модна индустрија, не за everyday life. Тоа бе, значи, ко преска што каза, сантим. Значи, да, јас која ќе кажам и на другарки ви, или вако која ме слуша некој напоминување, ти дебела, дечки, значи, не сакам да навредам никого. Јас изборам за мене во мојата бранша, толку. И да нема недоразбирање. Мене ме откачиле. Мене ме откачиле. Затоа што јас еден сакам да јадам, особено тогаш. Луѓе, таква пица Бруклин стајл. Сега како да ви... Бургер со милкшейк. Абе, ајде. Еј, не со која кола? Ама, Катерина, спориме за кило. Ама, плюс, види, минус. Ама, джабе, како мене пицата, знаеш кило. Какви има, и, то есть колку има. И што се тепаат, да се тепаат, и што грабаат, затоа што они во фавела живеат во Бразил. Они во Русија немаат ни леп да јадат. Ова и за излезе... тоа ти го викам. Понекогаш дури и ја сама сум си крива што не газев, што не грабав. Што си викав, ех, дома имам, све имам. Не ти горело? Значи не ми горело. Сега на мајка ми ке ја кажам, сакам, дека тоа секоја ще кажав, кога се враќав за Божик дома, сакам подварок, селско месо, сарми и обланди. Бурек, кебапи. Обланди. Све. И симит после град. Да. Чаир. Да, да, да. Да. Колку често се враќаше на кај дома тие 10 години? Или ти доаѓаа може кај тебе, твојте? Аз, леле, мајка ми и татко ми, верували ли не, дојдоа 9-та година. Не бе. Да, дојдоа 9-та година, или 8-та да кажам, и после бевме мајка ми, татко ми, јас во Куба, и татко ми вика, е, мацо, мацо, место со дечко да одиш, ти со твоите... Стари двајца, ориш, и кам, супер ми е, ничо не ми пали. И битно во Куби, мајка ми за нова година, уште го чувам, јас, Вера Ивановска, подпишувам дека од сега веќе нема да изметам на мојата кирка во незините одлуки во врска со работата. Викам, джабе, касно ти е. На крај. Те виделе на дело? Абе, е, тоа. Таму проси била, кој знае. И шетавме заедни со моите пријатели цело време, вечери, ручеци. И пак ја кажам, татко ми не е многу зборлив човек и никогаш нема да ти признае вака пред тебе во фаца. Прав муш. Па не, ама едноставно таков е. Мајка ми, ке се разплачу. Татко, ти ми речеш, зашто сме заслужиле Вера ние вака? Леле. Да бидеме во Нјујорк и кирка ни да не шета и она да заработува со незини пари и да не шета и во Куба, и во бевме и во Мајами. Ама го мисла тоа. Ја викам, сигурен, као, да, викам, тато го кажува, да, викам, ја. Ама за тоа што стварно го мисла. Ама поважно мене ми е он што го кажал тоа, него ја што сум сработила да. Нешто. Да. Стварно? Сепак значи, да, сепак за тоа значи. Што стварно го мислат. Да, верувам дека го мислат. Да. Ако се крена фама едно време, фама се. Со Викторија Секрет да. Тоа подпиш. Како леле, не сум подпишала никогаш. Има, или имаше да. За нив? Не, туку неколку пати снимав за нив, да. Реви нешто или чисто... за жал не. Гли. Зошто? Не, е. Со ангелите се слушај, аз тоа има и компанија. Ама нема врска, јас сум била 100 пати на кастинг. Да? Да. За ревиите. За нив бев дебела. Затоа што луѓе, не ги гледајте. Сите на Викторија Секрет, освен Лима, што е бренд, добро, од предходно, да. Сите други се пола од мене и никој нема гради. Туку тоа све се црта, се бои, со пушапи. Значи, а Хајди Клум, она не беше од тие Хајди Клум не е моја генерација. Хајди Клум може мајка да ми биде. А, збориш тоа време, не е било моје тоа. Време. Хајди Клум е Синди Крафорд. Значи, твоје време не, ги бараме други. Та, та да, да. И па тоа се кога што јас зборев. Јас да се родев тога, што е да работев во 90-тите. Твојата градба одговарала Бартали, а? Да, зашто јас сум curvy. Сега пак ја кажам, кога кажам curvy, значи не значи басти да, и да, да. Со дефинициите вако. Наши до. Затоа реков чекајте да се разбереме. Ке ставам дисклеймер пред епизодот. Јас на Валентино секогаш ги носев најразголените креации.
Јас бев манекенка со најголеми гради. Аха. Јас. Значи, така. Дори имаш една дризва нотен, джайзва нотен, како е да се вика, во Париз, со спортско прслуче ме облекува за да бидам на нивна ривија. А нашиве манекенки, што ги нарекувате, што ги нарече, ставаат. Значи, некако. И зашто се ја веќе не ми се свиѓа и ова што е, не е мода. Веќе, ова не е мода. Ова, сите се ботоксирани, сите се со усни, сите се со јаболчници. Еве, ке ги земам таа Джиджи и Бела Хадид. Они ги земаа затоа што беа деца на селебрити. Кендал, како и да се вика. Добро. Керка, Кардашијанкеве, да, дженерките. Да, сестра на Кардашијан. Веќе, зашто се измисли Инстаграмов дури? Веќе знаете како е во светов, ја зашто отворив Инстаграм? Што фоловери имаш, толку клиентите те гледат и по тоа веќе те букираат. Сега, че толку стана све бројка. Вештачко и бројка и не беше она време кога јас работам. Не, прво модата. Значи, јас ова што го гледам денес, тоа е секоја будала, дај ми сега, ќе земеме хамер, цело тејп, и земи ти пердуви, и ќе се правиме дизајнери. Буквално. Без естетика, без стил, без ништа. Со не глупости. Толку веќе отидоа со паметот, од бесот, не знам, не знаат што да направат повеќе. Баш така, да. Не знаат што да направат. Или е некоја тешка глупост. Види, боле тробек. 1000 пати. Да. Облека носам, не знам, материјал, текстура, носам. Да, бе, не то картоните више, але не, што не, се не закачува. Па оние, со, како се вика, Баленсијага, последнат, мислам, тоа хорор филм. Со тие не знам што гледам. Да. А така што... И што у ствари за Викторија Секрет зборев, на што проект сработи? Нивниот каталог, што е good deal. Значи сликања. Сликања, да. Само никогаш не ти се погоди ревија. Ама никогаш. Ти стоело како желбичка, како не, да? Тоа е, значи, е сон. Или е тоа, или за Лореал реклама да направиш, а јас направив за коса, за шампон. За Лореал? А Fashion Week? Колку сакаш? Тоа е врвот бе, Лореал. Да, види, кога... Каталозите ти ги кажав како, ви ги кажав како маниджер. Але кога ќе подпишеш ти договор со козметика, тоа е екстра... Дабл менеджер. Да, да. Така од што... задње време некој, не, не, задњи 10 години... Да, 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 да. Чекай, значи има разлика од типот на... На, да, на работа, нормално. Ама не, која идеш за сликање, не подпишуваш договор, те викнале за ангажман, толку кошта ангажмано, тоа е тоа. А со козметичка фирма друг договор зависи, ако те викнат за година дена. Јас имав за година дена, тека не смеам да сликам, да снимам за нито еден друг бренд. Зборам за шампон за коса. Во сферата на косата. Да. Со Лореал година дена договор. Да, да. Ама и тоа, една... сега е... Ти колку сам... се погодат овакви толку? Дай. Само да. За нас сликаш, да, крај. Да. Е, па јас почнав како ексклузивно лице за Гучи. Што значи тоа? 7 дена сите работи се шија на мене за ревијата и се пробува. Јас ја работев ревијата, но Гучи плати како да сум работела за други дизајнери. Што сум, тоест, ме, за што би можела да работам? А јас не работев, туку работев само за нив како ексклузивно лице. Аха, како мислиш толку многу... Толку многу те исплати за да не ти биде глупо дека губиш други ангажмани. Не, не може да ми биде никога не глупо, глупо не и не е дали е многу или не, туку престиже да работиш ексклузивно лице како, за Гучи. Тоа се како. Колку рано кариерата почна со Гучи, со Долче, не знам. Да, па тоа ми беше. Прво по мушко. Да, прво во Италија, Гучи. Кога во Милано, да. Ја работев машката недела, машка недела имаш као две риви, затоа што многу малце дизайнери, две-три... модели им се, креации им се женски, тоа за Роберто Кавали и за Алесандро де Лаква. Работев, а иначе почнав како ексклузивно лице за Гучи. Одма-одма? Одма-одма. И тоа одење по писта ти, да. Валјда е некој, нешто, некоја школа? Никој, не! Еле, само во Македонија учат како да се одинеш. Ама не, а не знам. Само во Македонија плаќа членарина. Барем се плаќаш да бидеш модел. Барем се плаќаш е јако, почува. Значи, оно no sense. Мене информациите ми се од филмови и овие
Netflix, Netflix. Шо ши ја? Аха. Преинтересни ми се. Шо, што, што гледаше? Па не знам како се вика ти. Не бе, ти серија на збориш бе. Не, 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 реалити шоу. A Future? Хайди, е, та на реалити, да. А, да, а то е Runway. Runway беше? Runway. А ја гледам една ново со Gigi Hadid. Да. И тоа и го имам. И тоа е како со Бела Кос. Е, да, е, тоа ми е фаворит шоу. Која немам што да бравам. Нешо една сезона излезе, само и тука. Една или две. Или две, така? Да. И Cake and Bake гледам. Ми текну, ама таа од подамна беше Runway. Не, не, Runway е стара, ама ова е Future, како се вика, Future in Fashion или нешто Fashion. А, така нешто. Така нешто беше. И таму баш, ајде модел со она има, нели тоа. Да, да, да. И сега има благе везе со реалноста? Не, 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 види, тоа е надправар, тоа е competition, тоа не е. Али тоа е за овие шо крира. Да, да, да. Не е за манекенки. Не, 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 точно, тоа е за... За дизайнерите, за дизайнерите, за креаторите, тоа. Ама ти е вајда негде научиле додат. Твојот пат како беше? Леле, не знам. Дечки, стварно никој не ме учил. Сестра ми двапати ми покажи ми се смееше. Ама јас така сум инат сум, кога некој ќе ми се смее, еве крв ќе пукам, ама ќе му докажам дека може. Ќе одам у Париз на фешн. Ако треба на раце ќе одам. И како прв пат искачаш и или знаеш дека не ми текнуло дали, ама не знам, не знам сестра ми, не знам сестра ми дека ме учеше. Не, видиш што, колко е интересно. А повеќе си кога што сум сакала ревија, него фотошот. Ревија, никако се соживам светло, музика, лайфе, публиката, те гледа. Знаеш каква енергија имаш од нив? И само ти си у центар пажнја. И само пажнја. Јас сум центар пажнја. И јас само владеам. Додека не ми напри оваа со рамо, ајде, сврти се. Значи јас ја владеам сцената. Тие 30 секунди. Што се деша прв пат кој искачаш? У Париз, да речеме. Ништо. Не, ти беше страф. Не, чич, толку имав само дореба. Тори прва да ти во Париз? Не, Милано. Милано. Гучи е италијанска куќа. Од Нјујорк те летаат у Милано? Да, да. Шо ви кажат, ајде на Милано фешн. Да, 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 да. Не, не, супер. Све ми беше никако... Пази, од спортско семејство, што никош не сум сакала мода, не сум ни следела, ама кога почнав... Свакеш величината. Беше, ама не, ми беше многу природно, као, е, стварно, че, знаеш како, аха, си се пронедав. Ова ми лежи. Стварно луѓето имаат право што ми викаат, пробај, биди. Значи, не дека јас сега нешто, само не еден фотошот. Сестра ми, веселја ми е пред очи, Кристина, Тина, јас сум Кики. Сега ми е пред очи. Она со мене, јас само што наполни 17 години, вака слетавме во Нјујорк со агенцијата, бевме роденден и тука имаме еден гав да ви кажам, стек кај нас е пилешки стек така. Кој наречуваме стек. Вамо е бив стек. Стекхаус од кој ти... Да, да, во аеродром на бив израснав ја. И баш кај тоа време, на medium rare. Да, да. Рибај. Ангус, шо и да е. И седам, и ја викам стек, yes, сестра вика, two please. $300? Гладни, не, агенцијата плаќа, it's my birthday. Вака, дечки, доаѓа едно кафеаво месо, а сестра ми па, значи јас морам да признам, прогресирав у тоа, јадам, све јадам, сестра ми остана на црно изгорено. А они беа као медиум рари ви е дала да? Не, ни прашам ништо. Само стек реков јас. Не ме ни праша како пет, значи ништо. Стек. Носење. Вака пливаше во крв. Да. Сестра ми нагодна повраќање. Ја као, јас сум гурман, многу сакам да пробам. Он е лудило. Не се жлака тоа. На прв пат луѓе да пробам крваво месо. Да. Леле. Па бив... Како е тартар или татар? Ајде кажете. Тартар. Со рвали. Така? Затоа живото? Тар. Да. Гледаш, а некој вика татар бив. Не сум слушнал нешто. Е, од татарите. Не тоа. Глупо. Е. Ја ако идам, а имам нарачувано тартар. Така, добро. Е, јас така сука, мајка ми нешаме, добро, не е битно. Ама некаде стварно го пишува така. И не е битно, ајде се вратам. Некој го видов тоа живо, па јајце. Ау! Сега можам да јадам за дуручек, ручек вечера. Нормално. Само тоа, да го мачкам татар.
татар, татар, да го мачкам на... Не, знае зашо ве прашав, што не сакав да сгрешам. Јас се го викав татар, мајка ми едно време вика татар, и после ќе видам. Провери, па јас верувам, мислам, дека не знам. Ја го јам нарачувано татар. Да, бе, јас исто... Ја послушам за татар. Да, бе, да. Ајде, видиш ој како... Ми, не знам, ми отскокнув ако погрешно, бе. Тартар си го викам ја. Така е, тартар е. Да, бе. Провери. Да, мајка ми на е... На мистер Бин скетчот. Која го мачкаше сека, бе. Да, да, да. Ти го сте ти текла? Мистер Бин е закон. Ес ја, да. И татар бифте го пишува, гледаш? Татарски бифтек, код куче. Гледаш? Ама сега... Ама е тартар, не... ја знам дека е тартар. Не, ова та сакам не јавно да ја го... докажам на мајка ми. Дека сум во право. 1-0 за мене. За ова соодењето зборевме, ти било природно. Нешто друго што ќе треба ми кажеш сега, природно ли ти било или си го стекнала? Ај, извинете за играњето. И сега за сестра ми за фотошутингот на помата. Ага. Тоа беше многу смешно. Тој ми вика, мрдај лево, мрдај десно. Тоа ми беше, значи, сите модели пред да одат на кастинзи, да почнат, прават бук, што е тоа, портфолио, да, да, со слики. Тоа се вика тест слики. Тоа е без шминка или многу малку шминка. Најчесто е со тесни, за да ти се, тесни фармерки, мајчка на прерамки, за да ти се види телото, фигурата. Или некој е фустанче, за тоа е некоја по-фешен фотографија. Сиви. Ја. И ми викат Катерина, седни малце на страна, јас си дремал. Блекбери тогаш купив, знам, штракам. Сестра ми ја викат, сестра ми се враќа, почува да се смее, да рика, викам, што е, Катерина, ти вика да играш, играј малце, не знаеш да играш, ај вака како мене, Лена Луѓе, ден денеска ми текнува на тоа. Ја, сирота, од играње, не играње, на крај ме седнаа, ми кај седната, ке те сликаме. Леле, а сака ле као демек, демек движенија те фата, да. Баш. Некој танц. Се ја можам. Наручу. Те погначи, са нормално се спремам за ова и ми скочи, јас и се навратив многу у видеа, гледав во древиите, овоно. Погледот. Друг човек си човеч. Да. На писта си друга личност. И сега ова траеше неколку видеа за да сватам што е тоа, зашто, што те прави толку различна. Еве и сега те гледам и по и други интервјуа и на писта друго. И нешто у погледоте. И сега ми звучиш како да... Свесна си, знаеш зашто зборам? Ама да, ама и па, тоа е како глумец. Како може глумец да глуми негативец или следен па да е... Не знам, комичар или да... Епа тоа ми е мобето, значи стварно се ставаш во улога, нормално се ставаш во улога, едноставно не си ти, сега не знам, све зависи од музиката, све зависи од гардеробата што ја носиш, кавали си когаш или Долче Габана се, Версача се, по секси има, по секси музика, ти викаат Be Woman, као гази, тука идеш по секси, тука со нозете, со куковите, знаеш. И тоа во момент го свичнуваш негде да, позади, така да, како? За лакост, за лакост и за Томи Хилфигер, идеш боса. Не можеш и да се трудиш, не можеш, го немаш тој атитюд. Так, знаеш, на високи подпетици, па така. Значи, тука си под томбој, одеш, сликаш се, смешкаш. Спортски ден. Да, да, да. Имаш други, например, не знам што сум работала, е, например, висока мода, или сап, што се со прибави фустани, туалети, таму си дама. Таму си Оскар. Да. Че, ова звучи на, како талент на да имаш. На Келвин Клайн и на Прада мораш да си машко. Зашо? А, како... А. И Джил Сандер, нема емоција. Робот идеш. Војник. Значи, секој дизайнер си бара и ти кажува. Аха, значи некогаш и они ви кажуваат па, што да, да пробаш да одсликаш. Да, кој има тема, валјда. Точно, нормално. И нешто тренинг за тоа спремање сигурно не се разбуди абе, не, со оваа вештина. Дека ме зезаш, дека ме прашуваш прашања. Сериозен беше? Ама затоа што многу сериозна вештина е ова. Глумачка вештина е. Мислам дека ме зезаш. Не бе, зашто да те зезам? Глумачка вештина, па плюс и имаш глумено. Бе, родена сум така. Имаш глумено. И по дома најчесто глумам.
А со трето полувреме како испадна? Трето полувреме како испадна? Но сосем случајно. Мислам, те јас викна... бе во Нјујорк, да, јас бе во Нјујорк исто правеа кастинг тука. Неверојатно, да, да, да. Неверојатно не нашле глумица или не им се допаднало или па рекле веќе нема глумица, нема глумица, ајде ќе одиме барем се убава, ако не се талентирано. Познато ќе се продаје филмот. Види, и филмот ми беше едно многу убаво искуство, морам да признам. И уживав додека траеше цел тој процес. Аудиција, кастинг? Немав. Немаш кастинг е слики? Кастинг за мене зборот не постои. Така. Директ, бе. I don't audition. Или добивам, или... и, и така, да, прибав период... Колко време се снимаш? Јас снимав около 28. Идеш твоите сцени, пукаш дена, и бега да бега. И беше многу убаво искуство. И... неверојатно зошто ме одбра. Затоа што, еве, јас барем така сватив. Улогата моја е една невина девојка што влегува во нешто непознато. Јас сум натурчик, влегувам во нешто непознато. Тоа е филм. Така што, не знам што ќе збора другите актерки или режисери, гајле ми е. Јас се помнав убаво, имав убави и добри критики од надвор. Имав уште некои така ситни понуди повторно, но реков не да се фати... фокусирам. Не, да се фокусирам на тоа што сум. Дали? Не сакам сега да се распрскам, да, и на тоа, и на тоа. Ама прво, навистина имаме глумици, талентирани, школувани, зошто па сега јас дем го взимам леба, тоа се случуваше и во модата. Кога едно време сите модни куќи почнаа да взимаат глумици. Никол Кидман, Хали Бери, како се викаше, леле... Стало, тоа е традиција. Па, Деми Мур, ама не, или не било е, така, да. И сега, знаеш како, значи, јас имам еден бизнес, они нека си имаат друг бизнес. А парфемерија сега што взимаат им познати. Е, гледаш точно. Да. И продава парфемот ја. Абе така де, продава, ама не е битно. И едноставно реков супер искуство имав и за филмот. Значи јас, нели, на турчик влагам во нешто непознато. И можеби било која друга да било ќе ова не се мои зборови од сега натаму, тоа што го слушнам. Ќе била и подобра и подобро ќе изглумела, ама може и да преглуми. А и може ликот баш требало тоа ти што си била у тој момент? А најверојатно, но нели филмот се работи во време на нели Втора светска војна. За евреите, љубов помеѓу македонски фудбалер, тогаш прв спортски клуб во Македонија фудбалски и една еврејка, тоест јас. И сека да кажа што одев, ми ка ваква еврека како тебе не сме виделе со прав нос. Шо Марче ми е другар, Ковачевич. А, и па да. И он имаше за... Лога, да. За бугарски диалект. Учител. Така. Се, он е, па исто јас и Раде Шербиджија имавме дека во филмот се збори ладино, тоа е скоро изумрен јазик. Каков јазик? Ладино. Тогаш во 2012 знаев, имав некој податок дека скоро само 5000 луѓе широм светот го зборат. Тоа е еврејски јазик, но го зборат сефардите. Тие што биле населени кај нас Балканскиот полуостров и доле Шпанија и Португалија, после кралот ги брка и доаѓаат на кај нас, на кај Балканскиот полуостров. А Ашкенази се оние со ваквите, тие се горе, Германија, Скандинавија, да. Како мало налета влани на таквот, памет се изгледа. Ортодокс джу тие, не ли се тие? Не знам што джу се со такви, а зашто памет да си изгледиш? Многу језиво. Плюс некјав у моменту да сум таму, и морав да проедам на хотелот за да стигнам, и на товарен полагав за лиценца за L2, и ми го накршија, ми откажа, и морав у Белгија да одам директ.
А, ми текна. И нешто далеку закажав од тоа кај што ја ше полагам, и нервозен цел пројам, и такво дете ми доаѓа. И јас се вртам, го гледам, продужувам и целото мало е такво. Is your grandmother Jew? Бегебе му идам тргам и се... Си текне малце језиво, не знам. Види, знаеш дека скоро так, нашиот авион ке закаснеше, затоа што ова зборам одамна. Летав, не знам од каде летав. Најротно од Нјорк. Или во Виена, или од Австрија. Не, значи, може Нјорк, Виена или Виена, Нјорк. Човекот се моли. Джабе нешто правеше, читаше. Чабе вика last call for не знам си кого. Уште се расправа, значи него интересира. И знаеш како и некако во авион видов случка не ги еса па жените некако. Стюардесата вика уште моторот работи, нели треба кога ќе се слета, кога ќе се паркира, кога ќе се исклучи тогаш. Сам само они и македонците стануваат. Стануваат одма, да. И тоа ми е. Аплауз даваш тој? Не, не. Но понекогаш стварно се срамам. Стварно се срамам дека сум, знаеш како. Кој лета малце почесто. Абе, откопчување одма. Одма, одма, да. И стој уходник сега, 30 минути. Не, најако е. Сестро! Леле. Тоа ми се деси на стоердесата. Еден. Цирих. Скопје. Сестро! Таш нава ке може ли горе? Господине, јас сум стоердеса. Не сум ви сестра. Ма сестра. Каже, бебе, девојко да ти се... Да и се обратеше со девојко, ќе беше подругачи. Не се извини. Сестра, бе. Тумач. Next level тоа. Мајсторе, шефе. Мајсторе, шефе. Сестра. Да. И јазиков што го спомна, требаше да... Да. Имате диалози на... Да. Да, го учев, да. Тамна не сум го гледа, знаеш дека? Треба да се... Погледне пак. Да. Скромно да кажам дека ми еден од умилените македонски филмови. Ама стварно, се јас ќе ти кажа, во тогаш навака, до Балчак излезе, мислам, после, да, ама Балчак. Не ми се свигеш. Мене ми се два, морам да кажам, Балканкан. Тоа е најлегендарен. Трето полувреме, Бикини му на Милчо. Ми е исто фаворит, многу добар. Од задње ве? Да. Не, 2000... 17 или 19. Тогаш беше, тогаш поминај, па тој... Бикини му не, или 17 или 19. И новија Ичкан, у ствари, много ми се допадна. Ичкан. Ано и Сенки беше добар, знаеш га? Не беше колко е клета и у тепа на Македонија, него беше малци со... На Милчо Сенки? Да. Со духовине... Да, знам. Кютите двајца, не се свигаше Сенки? Не ми текнува мене, морам да приема. Па, од сите, тој ми е некако најне. Многу мразам, зашто сите македонски филми се за колку сме утепани. За турското робство. Мајче не македончето. Да, Кајмак ми беше ремек дело, Willow ми беше ремек дело. Не можам. И, Лиле, Те дуажи ми се, дали сте го гледале? Да, не, не го гледав. Не го чекам Атана за дертука да го малтретирам пола сад. Ете што може ниско буџетен филм. Ти знаеш што е приказан за тоа? Значи, одличен, без пари? Без пари, mm-hmm. Без нула пари. Да. Што снимано? Да, хенговер тип на прича. Не много, на да. Батето што е нешто главна улога. Нешто и Джамбазов нешто се појавува. Не, па, не. Тони, има многу кратки епизоди, нисите за без пари. Еле, дечки, велико, Джамбазов е... Имам нем, Дори Меморија. Како без за без пари правено? Од кејф од ово. Од кејф. Е, па и се појавува Джамбазов еден ден, снимање има се. Види, Тони доаѓа. И да е со пари, кога ќе кажам ниско буџетен, може би место... Не, без пари е, со нула. Ете, добро, ако не е 1000 денари, карикирам, 100 денари, например. Да, нешто смешно, да. Точно, или само храна е така, али... Но... Им се влагаат у проектот, на сите име јак, и проаѓа филмот Лудило. Да. Ама добро, освен кога имаше проекции, кај да го гледам сега? На Глеј го има веќе. А, го има на Глеј. Чекај. Да. Како се викаше? Луѓе, мед? Мед? За медот? Не, тоа е... Оскарот. Не, ма тоа не е филм, тоа е документарец. Да. Збориме сега за филмови. Како, месечина? На Иво Трајков? И тоа е исто супер филм. Нешто в задње време не знам зашо... Освен вака, ако слушнам да ми раскаже некој, па да гледам. Леле, срамота. Пребарај себе, нема веза шо. Не, срамота што ги заборавам. А скоро то сите ги имам... Добар е? Кајмак е... Тоа е, да, тоа е најновиот на Милчо, да. Кајмак е баш...
Така, Майки, кога излезе, малце имаше... Не, Майки е малце експериментален. Ана ви била? Не. Е, па вид няма да ви разкажа за каймак. Она глупа каймак? Да. Да, бе, да, да. Ета Ана отворена пока. Да, бе. Може, може. Да. Те повика явно сега. Па и та другата, първата што глуми во каймак... Те повикува на гостување. Ама јас овој пат сум прва. Па дај више која викаме и таа друга тактерка, Сара. Сара. Види, јас ги кажувам, мојве пријателки и пријатели, Атанас, Ана. Вие кого сакате? Секој ти викни Ана, а Ана е другарка со Сара, што исто глуми за Милчо. А, да, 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 како не. Климоска? Не, да, па да, најверојатно да. И она е исто за мене. Врв, какво глумење, човечу, каймак. Да. Ау. Не во каймак, и во други филми што сум ја гледал. Добалчак, прејако беше најново ми е у каймак ја гледав. Само приказната не ми се свијаше. Нисам гледале Добалчак, стварно, дали реков Добалчак? Добалчак. Турско робство, одлична костимографија, глумците се супер. И саундтракот му ми се свијаше на Добалчак. Да. Ама приказната некако... Не сум го гледала, морам да признам, затоа што знам, ми тикна дека Сашко Коцев од моето трето полувреме мораше да се стави во друга улога, значи да влиза во друг филм. Да, и го снимаше Добалчак. Како е да се работи со Сашко со такви? Е, супер. Знаеш, исто што важи многу. Иако јас сум женско, тоа е машко, значи конкуренција е сепак, ама толку беше трпелив со мене, имаше трпение да ми кажува, да ме учи. Е, па ете, значи, кој те водел? Супер. И Дарко, и режисерот исто. Бе, ти кажувам како си мислев дека нешто, дека нема да се снајдам, али толку ми направи една убава атмосфера за работење, да не се осетам дека одскокнувам, тоест надоле, не одскокнувам нагоре. Да. Дека, да, не, супер. Ај со камери немаш мука, такви работи, ама се кој треба па, знаеш реплика, што? Да кажуваме. Епа, гледај сега. Тука импров ќе правим, значи, ја ќе повратев од смејање. Не. Епа, види, нема многу, не е хумористичен, не е комедија за да се смееш. Сам, малте не, тажна прика, знае. Сашко Коцев смешен е... Ама а, тоа ти е добар глумец, што он стендап комеди прави, ама еве, глуми една сериозна улога. И камерата исто така. Што? Јас изборам камерата како што доѓе поблиску јас. Ау, не смееш да ја гледаш. За тоа ви реков денеска, ама добре, само три пати се погледнав. Еве, сега пак. Па не се гледаш у камера, се гледаш у монитор. Не е битно. Се гледам во нешто. Не, стаж, тука сме, ние си проверуваме, правиме реклами, не некоја жака. Натали порано лото, како цело време, ето из бинго, кога водеш, вака си правеш и доле имаше монитори. А, за да се дзирине? Ема она, вака цело време се дзиркаше, и па јас станав втора. Само ти вака си. Ама јас коса веќе не. Добро, ма, професионална деформација. Да, си рекоа, тоа е моја професионална деформација. За тебе има разбирање, да. Што се случува за да прекине Нью Йорк? За да прикинам на Нјујорк веќе напонив колку 27-8 години. Да. И веќе во сериозна врска. Ако сакав да успеа, сакав. 27-8 си као стара за манекенка? Емотивна љубовна врска? Не, добро, не го мислам. А, зашо кажа 27-8? А, да, веќе си. А, значи, од 16, почав на 16 години сега. Добре. Да. И се вратив назад во Скопје. После ја почнав да патувам и да работам повеќе во Европа. Значи, извини, плански ти беше да. Нјујорк затварам прича. Да, готова плански. Не беше тоа прекинувам и со работава? Не, само Нјујорк. Само Нјујорк, да. Ки си сменам локација, готово, ама да, ти остануваат контакти. Иста агенција, вали нешто? Да, имаш агенција Women Milano, Women Paris, Women Нјујорк. Аха, значи, сепак си... Потпишуваш се со друго представништво? Јас сум постојано со една иста агенција цело време. Од старцо, тоа е Србин, од газдата? Да, он е газа на сите тие три. Јас сум потпишена за Нью Йорк, Милано и Париз. А, окей, не се тоа различни договори. Да. И... Па предоброто. Да, тоа се вика како Mother Agency, матична агенција.
Јасно, јасно. Да, и ако нема на пример woman, а нормално немаше на пример во Шпанија или во Мајами, они на пример имаат агенции што соработуваат и ти викаат оди во таа агенција. И се ти свесно одлучуваш готово со Њујорк, ама тоа со себе си носи свесна си дека се, ај, приликите ќе се намалат или така? Жалостно, се е тоа дел свесно. Од одлуката? Значи, све е тоа дел од одлуката. Не си спаши под памет. Помести си ка Славано. Комарец од отре. Кого не ми е добро? Јам... Еве кога се враќам во Скопје, знаеш кога ќе помине та граница Грчка Скопје, а тоа е Македонија. Еве исто во ти Македонија, ја веќе не знам што да правам. И да, свесно си се враќам во Скопје, тука нема нешто многу што ми се случувало. Се врати во Скопје, имав снимања во Европа. Реви веќе не. Е, тоа ќе те прашав, значи не, Реви, со не, Реви завршив. Завршив одамна веќе, а со Реви не знам, завршив. Од тогаш? Да. Па 25 години ја завршив, 24-25 завршив. А ти додека си таму не правиш да, Реви да, да, последните не, години? Не, многу ретко правев. Многу, а зашто? Едноставно, има ново месо. Така, значи, нови деца. Они треба се покажува да, таму, да, да, ти валјда си сликаш. А јас, например, сега, никогаш не сум била... левел на Андријана Лима, па да ме повикаат како икона, да ме викаат како гестар, ме разбираш? Така. Мислам и тука не ме викаат. А, сум. А. Како се викаш она? Ајде, да не, да ме го... Некој мол што снимаат. Некој мол што снимаат модниве. Што снимаат? Да не, да ме го, на ребит, најди. Ја да ме после. Дох се. И... тука снимам во како се вика во Европа. Станувам трудно со едно дете. Да, не снимам. Ја. Или снимаш и трудно? Не, трудно снимам. Има да. Има барање и за бремене, не, нели? Не, јас или нема врска. Мене трудноќата 7 месец ми се видео нака мал бамп, сварно. И ама може... нема некојаш модели што им треба и да, ма, знаеш што е најчесто, знаеш дека перничиња ставаат, иначе најчесто да. Многу ретко се навистина трудни жени. Да, е, па ете ти ке си била та. Е, па... Не, а? Шо не им... Шо не ви тикна да им кажа? Немам контакти со модни агенци. И ништо, тука останав после 2 години. Кира се појави. Микрофонот пак ќе те исплаши. Сите од овде збора, а онда дојде тука. Се слушала? Да. Се породив и со Кира и последен пат, четврти месец, усвари, бев трудна со Кира, кога сликав за... кога снимав за Питер Хан, тие ми бега како фамилија, многу често сликав за нив. Последен пат, тогаш снимав, знам, пати корона, не затворија. Да, така, таму дофме, да. Модната индустрија, мислам... Да, на кого му треба нови патики или најнов модел на мајци или на чанта. Значи, на никога. Беше онака баш преживување. Парадоксално, па изгазија, море, не изгазија, Зара, нели многу загубил, ама па онлайн почнаа многу да продава. Да, ама не, и затворија... Банка им се роди, уствари. Значи, затворија многу продавници, многу модни куки... затворија, како се вика, на производство. Да, бе, ключна врата. И сега, да. И сега, еве, почнав да работам во Скопје за некој бренд што ќе ме повика, јако се најдеме, нели, за буџет на иста линија. Во Белград, знам, ме викаат често и то е тоа. Во моментов веќе не си со таа агенцијата главната? Не сум веќе, не До кога не. Беше со нив? Па, до време на корона. Баш до тогаш? Да, до пред 4 години. 4,5. Праја кас или? Како? Си праја као готово корона? Не, веќе... Или органски? Јас ако сакам сега да се јавам, ве молам нешто да, секогаш. Не, веќе нема потреба да сум затоа што... Не работам. Не можеш да те активираат толку често. Не сакам, значи веќе не сакам. Стара сум за манекенка во тој свет. Значи, за хай фешн сум стара.
Иако последните години ангажманите ти се сликања, снимања, тоа да. Значи каталози, продукти, каталози, кампањи, тоа. Најразни, да. Така. Што ти ги посредува агенцијава, се до ковидов, после ковидов, што спомна се. Да, во Македонија све што нели не треба агенца, во Македонија ми се вола на мене. Директ. А, да. Ти си поголем од агентите, шо, па, ако постојат вопшто. По висока сигурност. А во Србија, букерката што беше во Њујорк, србинката Јелена отвори нејзина собствена агенција во Белград. Така што таму сум, во таа агенција, и кога клиенти од Србија, Хрватска сакаат, нејзи ја контактираат. Ако сакаат, и денес ти идеш и праиш фотошутс. Да. Сеја бев баш пред недела дена во Белград. За значи, српски дизајнер сликав. Довме до денешно време, кариерата се уште ти трае. Па да, ти стварно. Па види сега, а... Ми звучи ко ти самата да си го контролираш workload-о. Веќе да, веќе да. Да сакаш ти, можеш, ама... Каде можам? Што можам? Ама да сакаш. Ама и не можам, повеќе во светот на модата, хај модата, тоа што некош јас сум го работила, не можам. Не хај, ама еве... Зоки бебе ќе ме убија за овие зборови. Не можам повеќе. Што дебела си да ме? Не, стара сум, луѓе, стара сум, дечки, стара сум. Ти мораш да си присутен, да си актуелен таму, да те гледаат цело време да одиш по кастинзи. Значи, мораш да си во моментот таму. Јас, две деца тука, слам... Ти на бе, тоа јас... мислиш, ти не дека на сликата ке личиш стара, ама, па се него задоволува, што е критериум. Јас на слика ке бидам убава. Ама има нови манекенки што се поактуелни. Јасно, да, јас. И што... Гризаат, грабаат, сакаат. Јас сум јас, бре, повеќе таму. Да. Ама и реално и не икеш. И реално веќе не сакам. Некеш со тој ритам. Не сакам. Нешто не сакам. Сакам, не можам. И тоа плюс. Јас. И не можам. Е, па само малце ми е незгодно е прашање, ама наредни идни планови, шо... Што понатака? Што ќе се случува сега понатака? Првата модна агенција ќе се ото. Не, ништо не сакам да работам во врска со мода, ништо никогаш. Не, сега имаме некоја така едно планче со другарка ми, со една моја другарка, ствари, ако кажам, ќе се издадам. Не бараме ништо по така општо ме интересира. Имам планови за собствен бизнис, не еден повеќе, но морам да признам, јас што бев една ажурна, една онаква особа со елан да сработам, да имам идеја, да помогнам, кога дојдов во Скопје и некако и корона фати, и имав керка ми немил настан, имавме здравствен проблем, но тоа све помина, е позади нас. Никако не дека изгубив волја за живот, ама си реков, од 16 години работам, сакам да земам здив. Едноставно, побитни работи има живот. Сакам малце да сум на оф. Да не волја за драйв за работа. А, точно. Да, многу е лошо волја за живот, како сите бројат. Да, драйв, драйвот да, ти е... Да. Пламенот и жаро, да, тоа згасна во мене и така. Да би ти треба време. Ами види реално, кој почнува кариера на 16? Така е. Така е. И едноставно сакав да се одморам. Значи, сакав да се одморам, сакам да имам денови кога ми е досадно, кога буљам во една точка и од досадно, и од што ми е досадно, да не знам што со себе да правам. Е, веќе тоа веќе помина пред неколку месеци. Сега сме нова фаза. Сега сме нова фаза. Дај да правиме нешто. Дај да правиме нешто. И ето така, имам неколку проекти во глава, со една моја пријателка и... Супер, ама со среќа. Не, nothing. Не бе гледаш неќе да помисли више мода, платели мода. Не, никој, не. Не сакам. Ке се офарба скоро, ке смени да не ни препознаваат више. Ма каква кики, не сум ја тоа. Само не се шише кратко. Мислам на келаво. Ако падне коса, ке морам. Осте тоа на мен. Имам дојам, како е на македонски? Печаток. Дека ти баш ово моделирање си го имаш како opportunity земено. Точно. Исцедено и сега е добро, го искористив, фала ти се што ми даде. Да, да. Тука да. Ти е in the burner, тоа, точно.
Бабе, баш како што кажа. Не ти е dream job? Не. Као, знаеш добро, дојде можноста. Дури понекогаш знаеш како овие 10 години јас си ги гледав. Како regular job, office job од 7 до 3 или од 8 до 4. Ето така. Она е као Јокич со кошарка. И јас и работам. Кони happens to be good at basketball. И во сваја све. Happens to be the best ever. Да. Како Јокич. Али види, во Македонија сум Јокич. Мојата индустрија сега. И пошироко си Јокич. Па да. Па и у Белград исто ма некен ги значи скрос. Како не е, Грција немаат ниту една. Таму сум исто можам. Словенки. Да, србинки ти имаат добри. Да. Словенки, не знам. Словенки нема, хрватици нема. Нема. Босна нема. Црногора има, имаше две. Добро, тогаш што би ти било dream job? Мир во света. Браво. Шахмат. Што би ми било? Очигледно не си мислала толку. Ќе ви кажам? Најсериозно. Па, ако имаш одговор. Ќе се смеете и двајцот. Е, добро де. Па, цикогаш сум сакала. Многу сакам, не знам, еве, кога раскажуваше и за фамилија, за стари лица, многу така ме фаќа сентименталност. Значи, без срцето ми се крши, кога ќе видам така баба, дедо, на улица, иако снели здрави живјама. И од секогаш сум сакала да имам а дефицитарни сме со старечки домови. Од секогаш сум сакала да имам старечки доми да се грижам за стари лица. Ти да се грижиш лично и персонално? Па сега, ете карти ки играат со мене, табла ки играат со мене. Еве, а дојде манекенка да се посмееме малце. Живи мајка. Не се ба, има... Воопшто не изгледам, воопшто, значи никогаш никој нема да ме поврзе. Та многу лесно. Ама од секогаш, не дека dream job, ама од секогаш сум сакала да ја, да си ланец отворам... Ланец на старачки дом. Франшиза некоја да земам па да ја продавам. Стварно. Та, тоа сум сакала секогаш. Добро, тоа е лесно добро. Да. Е, па не е баш лесно. Тоа е многу интересно, бе. Што е тоа? Па, добро, плацот да се најде прво локација. Ама не, тоа е најмал проблем. Ама ти овој ти де бизнес план да прави. Мене ме интересира што те... Е, па, еве ти викам стари лица. Ние бевме многу поврзани, да, и со едната баба, од кај татко ми страната, јас и со другата. Дедо ми не го знам, починал пред јас да се родам, одна мајка ми, страната дедо, тоест дедо ми и баба ми, така некако грижа за стари лица. Браво, бе, браво. Да. Колку уникатен и преубав одговор. Стварно. И не е дека, значи, не е, ти почнуваш од најлесното плац, тврда градба, значи, треба доктори, лекари, тука е така, здравство, добро, тука не е... Да. Ама ти не се гаш ко газдата таму, сакам ти да си не... меѓу старите. Сакам, е, значи, немам проблем да играм карти. Ти ги забавлю она малце. Да, јас да, ти никогаш сум немала нив... проблем, например, тоа... Не мора да отвора, може да се вработи у некој постоја. Мајка ми така секогаш ми каже, ти многу се возбудуваш кога ќе видиш циганче на улица, стар човек, или луѓе со попреченост, со потребни, посебни потреби. Значи, мајка ми секогаш ми викаше, некако на друг начин го преживуваш тоа. Да, емпатизираш. И така што тоа од секогаш сум сакала старечки дом. Религиозни се твоите? Не, а не ти? Сме. Не. Хм. Видиш, што подразбираш под религиозност? Ај да ми кажеш сам за секој што дали си ја негуваш активно? Не. Со намера не. Духовноста не. Во себе. Не. Понекогаш немам време за мене, па за духовноста моја да мислам да. Затоа сакам, значи сеја која ќе ми каже некој дали си религиозен. Не мислам да идеш да осташ зејтин у црква. Епа, тоа, епа. Некој тоа го мисли. Затоа ти викам, дефинирај ми до каде. Не. Сме со религијава. Не зејтин у црква. Епа, добро. Да мислиш на својата душа и да ја приоритизираш во животот. Затоа кажам, тоа е веќе друго. Да. Знам. Значи тоа, местото за молење или да се обратиш некому, било како го нарекуваме, нештото тоа горе, дали е виша сила, дали е нели Бог, па ти кажам како го нарекуваме, не мора да е црква, џамија, значи тоа може да е кај тебе дома пред огледало, кревет и така натаму. Така. Тоа да, ама сега јас додам во црква попови не прашам тоа. Да. Ама тоа другото? Да.
Од таму потекнува ова... Од таму потекнува, да. Таму потекнува таа емпатија, таа желба. Малски мобити. Морам да ви кажам нешто. Со Ана која бевме мали во аеродром, позади, кај Вардар, копавме. Ама не ми се свите. Ајде бе. Не може да го најавиш вака. Се смеј, мора да сватиш. Ја во глава си сватија дека сум свето дете, знаете зошто. Колку сум различна, леле. Од минута на минута. Најдов скулптура од гипс Богородица. Рандом си копате умало. Копам, да. 5 години. Ја донесам на мајка ми. И мајка ми... Знаете, ме подсети на тоа. И вика, мамо, изгледа сум свето дете. Моите не се зошто. Дедо ми е војно лице, тоа време е... Комунизам, значи, комунизам, да. Како да ти кажам, потајно се носеле во црква за да се крстат. И, и така. И ето, ја мислам, дека сум свето дете. Имаш, имаш некоја светост у себе. Не се замај со тие работи. Не, не, ако право, стварно. Па ја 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 Сели ова со свето и сечи го, не? Не бе, нема везе. Ме... Не, не, не. Многу пријатно ми направи што го сподели одговорот, да. Со, со старечкиот дом. И тоа е, да, многу, да, да, убава, благородна, не, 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 работа. Стварно. И сикогаш, еве знам, татко ми, например, кога ќе зазвонеш домофон, домофон дома, знаеш дека се циганчињата и дзвонат и се... просат поврати, татко ми, најдете работа, си внуте си и ги бркаш и од пет спрат. Дека ја и мајка ми во кујна, правење кесички, и сме ги чекале доле, сваќаш, да. И да. Сме им давале. И така. Абе, следо дете ти... Не, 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 има некоја, некоја сериозна емпатија имаш. Да, имам, имам емпатија. Надпросечна емпатија. И, со татко ти поише. Да. Што е малце... Е, например, еве, еве, децава мој. Понекогаш се соправ, понекогаш не. Стари, стара гардероба давам или на сестра, не прото четкиот е стара. Не е таа стара искината, туку еве, мене ми поминал мимера кот кефот, сум ја така, ми сум ја изнесла. Твоја, не беа мисле в децата ги надраснале. Моја и се, нешто што ќе задржат, нешто ќе ми вратат назад. И, например, многу често во кола нам се деси са ракавици зимова. Вања ме праша, дури Вања. Мамо, бе, ракавиците тука ти сад, вика, мамо, без задавање се. Еј, ајде таму, кај црквата, тој што чисти, да му ги дадеме. И он од футбол, вака, дека го земав од футбол и возиме на кај Климент Охридски, под тој булевар, застануваме на семафори, Вања отвара прозор и му ги дава. Значи, знаеш како ми го стопли срцето? Значи, детето мало од 7 години, истата свати, жичка. Да, дека тие ракавици веќе не ми требаат. А имав јас намера да ги дадам, ама еве он, дај да ги дадам на овој што ни чисти. Ајде, бе, викам, дај. Така. Да. Има, има нешто. Кира се, да викај, види работе таму шо. А нешто. Кира, не се замар. Е, Кира ќе си помине во животот као ја, чак и по-добро. Да, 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 Кира ќе си помине многу по-добро. Ние не сме живи тука, ако не прашаме малце и на спортски план. Чепнавме преска со... Со исхрана, после некое време неизбежно, валјда да си... Извини, не чепнавме со исхрана. Шо пошла да јадеш после тоа? А, види, не ли после овие... После тоа, како било? Па тоа викам, не, после сега... некое време почнала да внимава, валјда. Тоа не го препорачувам. Значи... Извини, знам тие милче, шек на ден... Не, да се вратиме се на страна, протест. После стварно мораш диети. Ја морав да гладувам, значи да ја сушијам устата. Така, има и тоа. Значи да, со 5 бадемчиња, едно јогурче на ден, да. Кога имав стварно некои си важни, важни реви или настапи или сликања. Као недела две унапред нешто, да, или? Да. За да и... скинеш колку? За да скинам 4-3. Кила на, да. На колку веќе постоечки кила? 22? Не, знаеш, сега сум послаба него што сум била. Тогаш имав 60, сега сум 58. 61 дори. Од 60 кила кинеш 4? Да. 56 кила на метар и 80. Метри 80 си, така? Метри 80, точно, да, рамно сум. И... И нема веза, две недели ги кинеш, да, 4... Да, и ги кинам и после. Ефектот се враќа, што јадеш све, па и едно залче. Па не, сакам да кажам... Не внесуеш калории, после си внесуеш да, кој што внесува. Ама не, после јадеш дупло. Аха. Значи, после
дупло јадеш. Да, ама и ти го квари односот со храната. Ти го квари односот со психата и со луѓето кога разговараш. Нервозен. Значи, нервозен си. И почнав као, ајде здраво да се хранам, ама што е тоа здраво, пак ќе кажам. И така си останав и ден денеска. Јас сум многу голем гурман. Јас уживам во добра храна и во добро вино. Значи, јас, кој кога патувам, можам да спијам во хотел со една звезда. Не ми е битно. Дека таму преспиваме, се туширам. Ама, храната и вино. Значи, можам богатство да дадам. Така што стварно бирам онака што јадам, јас сум пики гитаристо. И, да, многу. И многу сакам да пробувам различни кујни. И сега, внимавам што јадам. Ако седнам во кафана и нарачувам кебапчиња, другите нарачуваат и пржени тиквички и сирење, јас не го јадам тоа. Јас јадам салата свежа, без сирење. И... Како би го потечило? Без сирење. И кебапчињата ги јадам, например, само. Саш да го повторам у монтажа ова три пати, без сирење. Или, например, ако веќе пијам само вино и сум решила дека нема да јадам лепни ништо, знам пармезан, моцарел, значи млечна даска да направам. Еднаш. Добро, со пармезан е дури и здраво. Па да, ма сакам да кажам, не сум алергична, интолерантна сум на лактоза. Значи, немам некаква страшна јас реакција. Те боли стомак, блоутинг. Споро ми вари, блоутинг, да. Едноставно ми е непријатно. Да, гауда смеш. Да. А што друго? Е, а вежбам, значи вежбам од како знам за себе. Што? Е па многу читав. И сега вика ова вежбање е сега вака, не се вежба со тегови, не со собствена тежина, не само машини. Не знам си не прави кардио, прави кардио. На крај решив да не слушам никого зошто, да си го слушам телото, што ние тројца сме различни, тебе ти одговара кардио, тебе ти одговара тегови, мене ми одговара со моја собствена тежина. И најчесто многу сакам да трчам, усвари. Имав трчав и маратон два пати во Њујорк и во Скопје. Цел? Халф маратон. Да. Њујорк халф? Да. Да, во Скопје сати 55 ми беше. Уи, брат, ама без премање ништо. Значи, без премање ништо. Го мачкаш него на лебе. Епа, мускулите ти сметат, ја не. И што вежбам, секогаш сам... Многу мрзам да одам по теретани, али зимно време морам. И најчесто вежбам вежби со моја собствена тежина и со најминимална килажа. Најминимална килажа. И валјда на трака си трчаш степер ме. Да. Степер... Чи збориш дома чат пат нешто? Ке... Дома не. По теретана, значи, во теретана. Сепак идам и зимно време одам, а летно време на кеј трчам или водно. Така. Али зимоска... На бевме на скијање, тоест не бевме, дојдовме, што како што ги облеков скиите, јас паднав и скинав пред надкрстен на лево колено, да. И еве сега се поравувам, се вежбам со физиотерапевт и ми е супер и сега правам, нели, повеќе вежбам долен дел да го зајакнам коленото. Е за тоа теговите што мислиш дека не ти одговара? Сега тоа го правам. Сега тоа јас го правам. Пре со живот не сум правила. И викам, ало, бе вади тоа 20-ките. Не може, тоа не иде. Па сега која можам на шут машината со лева нога. Петка да задржам, вака, ау, не знаеш, скокам од среќа. Не можев на шут машина да се ставам после операција. Сега и викам, да. И така, и активна сум, играм тенис, сега не можам, тоа до таму февруари, март, како ми рекоа, ќе паузирам. Стари, ти су или играш, бе? Да. Јас ти го тренирам тренерот, кога доаѓа. Он оди на, да, вежба некада, ма е, па ето. У рандом термини ќе ми улета, и па не може, он постојано има, да, се отворена му е врата стално на Илепа. Постојано е на кросфит. Ама стварно е. Или са бајле, или по плавно бе. Сега пак забушава една две недели, ма. Е, па добро. Се активира. Во прилеп може би. А не, турнир може има некој со деца, да? Е, можна. Кажа човек. Можна и тоа. И да, играм тенис, се качувам на водно, трчам. Активна сум. Активна си? Активна сум. Не, ако не... Зашто ми хиперактивна особа сум и ако не извежбам, темпераментна сум истија, и ако не извежбам еден сат, тоа е како да не сум измила заби, како да не сум се истуширала. И сум нервозна, и сум...
Дали луѓето околу тебе не можат да те трпат? Прашај ги нив, јас мислам дека сите ме трпат. Јас од мене се знам така. Луѓето околу мене знаат дали имам направено тренинг. Но види, кога имам направено тренинг, некојаш не ме трпат се, ама нивен проблем е. Ама прашај ги. Ама пак никам прашај ги, тој нивен проблем веќе. Да. Шо си е право, право си е. Не ме бајди ме трпачо. Многу добар другар сум. Да си се пофалам уште нешто, чекај да зачистам. Е, да, тоа ние од мајка ми, на мене и на сестра ми, имаме проблем со чистење. Не чистите или многу чистите? Не, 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 не. Ние екстра чистиме. Значи, тоа е... Да, нека да го кажам. Да, значи, жената што не доаѓа дома не чисти, да чисти. Чистите е после лезе, чистиме. И сега кога да, јас така... Ке сменам... како се вика? Жена што чисти? Некоја ке сменам... како се вика? Живеалиште. Да. Сега сум така, в една фаза. Убава. И таму, кога гледам како таа та жената чисти, јас сум како... Дај да ја покажам. А вака јас ќе викнам мојата жена во понеделник да ја чисти, а твата нека дојде во вторник да испегла. Договорено, договорено. Да, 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 не можам. Ама тоа е едно лудило, тоа е еден дисордер, тоа не знам, тоа не е наследно од мајка ми. Не ти е од струкава? Не. Кариерата, малце перфекционизам. А тоа ми е знакот. Хороскопскиот знак. Видиш, јас во хороскоп си верувам, например. Што, кој знак е? Јас сум девица. Аха. Они се педентери. Леле, да. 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 И... Да. Не верувам во тоа, не мислам, не верувам. Хороскоп си знаци, Шкорпии ми се најлоши, само тоа сум приметил. Шкорпија сум познат. И кажа со ова педантеријава, девица, стварно, јам другар, септември е роден. Да, сенце се, верувам. Таква пица изла. Знаеш како човек кога има мака, ке верува во све, така? Абе, значи, има нешто, човек. Да, има дечки, нешто. Тварно, два пати се јави по телефон, тарот ми гледа. Значи, да не ви кажам до кој екстреми одам ја у животот. И што ти кажам, ти погоди работи? Ми погоди, види, кога сакаш да веруваш, ке ти, ама не, ама тоа е ти како ке си се сетираш. Кога сакаш да веруваш, да, ке ми се случи. Се пронаоѓаш. Кога си неден негативен и кога мислиш дека све е против тебе, нема шанси и не. Јас верувам во енергија, во стил... Ти манифестираш. Си манифестираш, значи тоа што ке си го помислам, ма доба траја повеќе време. Некако да се деси, ама не знам, еве. Што? Па, нешто што сакам да ми се деси, да ми се случи, нешто не ми се случува. Цело време, нека. Цела ног, и се молам и оче наш, па после почнем... Гледаме го и оче наш. Па мене. По религијата. Ти си по религијата. Кај тебе така, да. Па, ајде, после, не знам. Да, псалми, малми, шокичом, куран, мурал све. Не бе, има нешто че, ја и жена ми сме стрелци. Керка ми девица. Леле, и керка ми е девица. Леле, абе со шублер ке мери човече. Да. На масата како да е било. Вака ги мери стварно зима линјер. Озбилно. И од ова до тоа имало 2 см, од ова до има по ова линија. А кога е роден ден? Ау. 22. А да, рече ти да. Блиско, е, па, блиско, блиско бевме, да. А Кира, знаеш опреве кој ќе лезе дома? Ако... Не знам, не сум ги ставила луѓе цел ден сега патики, папучи, сандали во плакар. Се седнува доле на земја, вака, свиткани, вака пре. Две по две. Кира, мама, шо преш? Ги местам те, молам. Има нешто, човеч. Има нешто. А сестра ми не може тоа да... Не се верува на сестра ми, зашто? Зашто јас секојаш бев помалата. Смрт ми беше недела, нели постелнина која се менуваше. И која се тресеше. Значи, еве ви, типичен пример. Нормални луѓе зимаат постелнина од кревет и ја ставаат у машина, така? Е, па не, ние ја вадевме постелнината од кревет, ја тресевме, па ја стававме. Па не е фер. Мислам, зашто сум ваква, еве зашто. Нема ли машината да го испери тоа лошото да се отиде у... Влакна, макна, не знам си нешто, прашина, не. И па, нашава нема. Моја, каква ти така кажа? Човек, која има некој такви обсуди жички, да, нема тоа врска со рацио. Татко ми си е рибар. Не професионален рибар, туку. Не во хороскоп. Рибар. Хоби.
И она исто девица. Боге. Леле. Аптека. Вие сите сте девици, цела фамилија. Епа, не само ја и генерации. Да, ја со близнаци некако така, мајка ми е близнак. А најмногу се сакаме и најмногу се хараме. Love, hate relationship. Татко ми, опа. Го обожаваш микрофонов. Татко ми, неговите кути за пецање, луѓе. Аптека не е... Не. Аптека не е рамна, луѓе. Не знаете. Не знаете што е тоа. Жолта јадица, жолта јадица. Црвена, црвена. Таков маме, така. Не можам да ви... Ја би му ги отворил да му ги гледал само. Ама дали би го правил? Трските вака наредени, педантно. Кај ми еднаш. Знаете дека, јас во Нјујорк со Шимано каталог одев и барав машинки. Не. Каков шо Шимано? Шимано машинка за риба барав, бре. Да, бе, Шимано има. Шимано има за риба. Абе, тоа сум правила, бре. Конци, ја викам тато, тешко ми е, тука се повеќе морски риби, солени води, ти речни. Чекај. И тоа другарите кои ќе се собрат, е и за овој купи, и за оној купи, значи ја од Нјујорк, знаете што имам? Донесено мотор за чамец на татко ми, луѓе. Абе, уште сло не сум донела. Онака машина за перење. Мотор. Мотор за чамец на татко ми. Да, една другарка ми кажа, Лиле, овакви бандажи за ми се свиѓаат многу, шарени се за точак. Викам, добро, тоа е гума, кавам, тоа можам да го свиткам, да. Не, цело тркало. Две вакви кутии. Донесов у Скопје. Јој. Али тоа само се крива. Само, да. Е, ама се ја види, знаеш како е? Да, бе, се зезам. Си викам, абе, мене ми е тука, ја го имам сам, достапно, не им е достапно и тоа е. Тие години која живееш у Њујорк, патуваш Милан, ово, оно, работна виза имаш некаква да, за Америка? Да, имаш работна виза. А европскиве држави сите? Или ти фати Шенген? Ма, не, Шенгенот го фатив. Не, не си со пред визи, не сум пред Шенген, извини. Пред Шенген сум. Си малце пред Шенген? Сум. Тоа со визи беше партали на времето? Кој ти го прави тоа? Тоа све од агенцијата уредно е испратено веќе во амбасада. Еден примерок, еден е кај мене, јас одам да аплицирам така што све е... Пиц-пец. Значи, пред секое патување ти мораше да поминуваш она нормална процедура. Да. А што, ке кажеше нешто за манекенки, отпосле нешто има? Ние немаме стаж. И сега, например, во Париз и во Милано, тоа е смислам во Италија, пред неколку години, се покрена една таква иницијатива да се направи нешто и за моделите, затоа што да, бе, реално... Немаш стаж, да. Да. Немаш стаж, немаш пензија, немаш осигурување, ако не направиш своја, или приватно, или... Да, бе, да. Затоа што агенциите не ве вработуваат така? Не постои закон, не постои такво нешто. Дека... Не постои категорија... Категорија вработен е за модел, не постои. Како работна професија. Значи не постои. Завод, да, како работна така. Професија во завод не е заведено, нема. Ама манекенка се слика. И ама ова е глобален проблем и Њујорк и Америка секаде. Секаде во светот, сега дали им е проблем или нема, знам дека се збореше на ваа тема. Да, и кај нас да е проблем, зашто манекенка паралелно работи и ќе речеш се така, слика. Така е, работи во Халбанка. Нешто, да. Унибанка, не знам, работи. Ова беше многу прецизна банка. Не знам за кој. Реално. И со сестра ми... Сигурно знае некоја. Со сестра ми си бехме конкуренција. Она на билборд на Халбанка. Да, беше. Па јас на билборд на Унибанка. Викам, ле. И тоа тука, кај седмицу аеродром Банка. Таму, па таму. Она, епа, мајка ми, татко ми тука живеат. Значи, од нивната траса се гледаше сестра ми, а Унибанка, билбордот, закачен пред Халбанка. Она кај што работеше после Бисер. После Капитул, сварја, па от таа страна, да. Пред верото ќе му дојде. И така си бевме двете манекинки. Изругавме бајги македонската модел индустрија. Уште колко можем ова ништо. Ама ја ќе пробам... Македонската модел индустрија, го се... Замисли, ама спин еден. Не, само да ти кажам. Има. Ај, да не збориме за манекинки. Но толку има добри и талентирани фотографи.
Добро. Фотографи. Па не е фотографи на Македонски. Кај? Фотограф. Ама... Фотографи. Како... Фотографи. Фотографи. Гледаш, акцентот него стави тоа, тоа, тука си... На и тоа стави го на крај. Е, да. Фотографи. Бојана и Ивана Кармин. Марија. Драгана. Ужас, Драгана. И, и толку многу талентирани дизајнери, креатори. Секоја им чест. Што не се ни у Македонија повеќе, да? Не, не, не. Зборам за македонски наши тука што се. Mm-hmm. За, за наши... Fashion Week of Weekend, што не знам, е да... ништо не ме прашуе по имане. Тоа... То... Не, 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 ништо не знам. Не, ма тоа ќе се појави една година, па ќе нема джабе, три... Джабе, стварно не знам ништо. Не, за тоа не знам. Ја толку знам, дека една година има, три нема. Така нешо, е, не така, е као секој? Да. А, бо, па не знам, да, и на MTV го има... Prime time. Не, не имало. Еве, вчера... Prime time. Вчера бев на многу убав настан, инклузивна ревија, луѓе, со посебни потреби, со подпреченост. Еј, го видов тоа. Да, а, се направи облека по нивна потреба. Да им е по-комотна, да им е по-пријатна за носење. Тоа еден дечко Гере. Он е, како да кажам, како се вика, главен. Аха. Организатор на настан. Сега, да, на настан има ти организација, така што Зен, мислам, не знам како се викаше колекцијата или организацијата. Немој да ме сватите порешно, ама јас уште сум потресена од настаност. Од настанот вчера беше толку многу моќен и убав, така што еве ви друга опција за друга страна. Се шалам. Сам. Јас така да ви ги кажам, пет ако... Петни договори до сега. Добре, ако, се, ако, да не, ако, ако. Сакате, да. Ја, на кој да пишам твојата епизода у линк? Така, линк у био. Да. Гледај од 45-та. Да, да, да. Си тебе фали. Ја, ја, ама ке... не кажа лош збор за никој. Не бе, а како лош збор. Не, не, како лош збор. Ти чекаш, ти не, чекаш. Не, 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 не. Не. Ја поише, ќе те прашав како... Не знам, совет или некој, еве и некоја ретко девојче да се најде, да има па желба. Знаеш како, и имало многу. Ние што правевме, би препорачала? Еве, вака, ние правевме со Јелена од Белград, а, како се вика, кастинзи тука. И, например, да, ја девојчиња, сварно супер, со предиспозиции. А не, јас дојдав онака само да се пробам. But why? Втора доја, а не, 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 ја онака дојдав, ама дичко ми не ме пушта. Трета, не, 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 родителите не ме пуштат, викам, добро, тогаш, зашто ама, зна, ама знаеш дека лажат. А не битно, а па има такви родители, амбициозни. Она сака, ама срам е да каже. Аха, срам амби... е да каже дека е манекенка. Да. Сака да биде... Срам е да каже дека сон и е да биде манекенка. Потајно сака и доаѓа и глуми. Види... Не, бе, мене не ми е битно ова. А има и родители со таква голема амбиција, по-голема од децата. Шо ги терат со сила? Шо ги терат и вака имат, викам, аман бе. Не бе, батали тоа. Аман бе. Батали тоа. Збориме за некоја што има предиспозиции, ја има желба, нема проблем. Дечко да не ја брани. Нема проблем со срам, јасно е дека е тоа сериозна професија. Е, па еве, ако има и кој ќе ја гледа емисијава, комото нека ми пише, слободно нека ми пише. Што би препорачал? Епа, агенци, имаш што да препорачаш? Нормално, агенции, контакти. Контакти. Еве да рачунаме дека е падната од Марс и не ни знае кој е патот, која е траекторијата. Епа, ке слуша ова што ние го кажавме, ке ми се обрати, ке разговараме, ке дадам агенции, okay, каде што може, оттаму нали со нив да си подпишу договор ако сака, ако не. Ако они сакаат. Ако они сакаат, да, точно. Ај, добро, рече неколку пати, за нека ми да те напињам, не пратиш, нити па нема зашто да пратиш, ама некое ново девојче од Македонија има излезено вака по моделски води и писти? А... О, Халк Банка, барети. Не, бе, зборам... Види, има девојче што... Не вали да после тебе не. Да нема крај. Вака, вака. Има многу манекенки кај нас, но не работат тоа што сум го работела јас. Не, не, не. Или... ке сработат една ревија, главна толку, например, една позната и посем ги нема, значи, не дека нема, ме разбираш. Значи, Милано, Парис, Нью Йорк, после тебе, нема. Македонка... Нема, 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 нема. Зашто на ова Fashion Week во Скопје што го зборам, кога е да излезат слики од ревијеве, секоја година се истите девојки. Само малце по-старе, не знам што секоја година се истите тие, па тие. Ги прати.
А не, не ги пратам, ама ќе ти излезе човек. Да, бе, да, е, да, и Fashion Week имало, добро, бил тој, тој е, бе вчера, да, добро, и 10 слики. И значи, добро, имаше... и истата девојка. Имаше, на пример, да, имаше, на пример, исто едно девојче беше во Нјујорк малце, сними, не сними, направи реве за познат бренд, толку продолжи со кариерата во Кина, ама пак кажам, не мож, не се според, значи, тоа ти е исто како некој сега... наше, значи, да, избориш, ама била... тоа не е истото како со мене сега, ама не можам јас да ебам... Не, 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 дали она амбициозна да тргне по пат некој си? Ама не, ама не, не веќе во Кина, тоа Кина не се споредува со маркетот во, толку... во тоа што јас сум го работел, значи не можеш. А тука нема споредба. Ма не можеш ти да спориш NBA играч со, па, со романска група, лига. Е, па не сега. Можеш. А игра во странство. И тој од Македонија игра во Романија и тој од Македонија игра. Ама еве викаш отишла у Нјујорк, зашто не останала? Праша ја не. Океј, јасно. Не, не праша, значи јасно. Ти знаеш. Јасно. Ова е реторичко, да, сам се знаеш, да. Знам. Како го поставив, си одговорив, извини. Јасно. Одговорот е у прашањето. Има ли со некој што немаш работено? А ти имам. Било сон? Да. Не сон, криво. За а Шанел мало... никогаш не сум работила, Карл Лагерферд. Карл Лагерферд, не? Никогаш, да. Шанел? И, па, и Шанел не си или? Карл Лагерферд дизайнираше за Шанел. Стварно? А, да. Да. Ама, по, ама се одвој после, или? Е, почина, да. Ама, не, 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 он од кога почина стана брендов негов или од увек? Он си имаше мал бренд негов, ама, ама ништо да, свеќе. Да, да. Ма шо да буфне човекот, се превртува во, во гроб, како mm-hmm. кич направи од, да, од, од негово име. Значи, кога ќе видам некој да, да го носи тој мега бренд, селски, мега селски, значи, мега гига, шо би рекле селјаците, еве, како јас, а мега гига, значи, мега гига селски. Много нема ган. Нешто. Зошто баш... Значи, ти било желба, а си немала прилика за Лагерферд? Немала прилика, не знам. Види, сплетна околност и само не се поголела. Сплетна околност едно, едноставно, никогаш не сум имала и прилика да бидам на касти. А си сакала за тоа што е некој престиж или нешто не него Шанел, го одвојувало не, од типот Шанел на работата? Не, Шанел е едно нај... И стари? Iconic Fashion Коко House. Шанел е, така? Ама да. Од муабет и слушање, например, од тие кругови... Добре. Да дознаеш дека може би нешто по-различно се правило. Не, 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 едноставно е престиж, едноставно за тебе престиж. Бренд Луи Витон? Луи Витон никош не сум сакала да работам, а не сум ни работала. Зашо па да не сакам? Не сакам, а везија имам спрема брендот. Не знам никогаш, не знам. Зашо кај нас много фейкови носат не, и тија скадуват. И, така, едно е, знаеш како... Сеаш Пари... по-симплистик да се? Да, ама не. И никако... Не дека не сум работила, дека не ми се свигал брендот, ама сакам да кажам, не ми е криво. Не ми так. Се свиге брендот. Не дека нормално, ако ме... Ке волонтирам ја, ја ке волонтирам. Не, не, без пари, без пари, еве, еве, ја, ја. Многу само ми се свигате. Само не ми се свига и тој бренд, не можам. Имам неколку брендови, како што е Balenciaga, како што е Louis Vuitton, како што е оној Philip Plein, Flein, тој треба со закон сранје, да се заклучи, човек. Да се забрани. Треба, стварно. Карл Лагерферд, сега. Силни мислења имате. Ау, не, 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 не. Значи, значи тоа е, тоа е, тоа е катастрофа. Да. Уште па... Ама тоа е тренд у задни години, тоа не е. Не е тренд, тоа е тренд на Балкана. Измислен бренд. Не е тоа тренд. Е, молам, испрскани со јогурт, дисквард, фармерка, каде си видел ти во Милано, Париз или во Италија, или, или во, во Нјујорк? Едно тако, шајките, мајките. Па, само Грција купуваат и ги носат. Молам, па сега. Ајде. Е, царци, е. Ама, реална е сум. Леле, јако човеч. А, и што е, тоа што го кажа, логото ти, не сакам... Мајчки, фармерки, не е битно, не сакам лого да се гледа, може да е дискретно, да. Ама, зошто мораме да бидеме реклами, подвижни реклами? Што некој луѓе сакам а, се мислиш, докажа вака, да направиле пари во живот. Да. Ти... Те стаи прада, вак. Пола фейк ја носат. Едно време си викам, ја кидам у гостивар. Шо ќе правиш у гостивар, ми викат, ги? Аби има... има... Две продавници. Реплики топ. Леле, јам чуено за ова. Абе топ, ја викам,
Мене ме знаат. Ја имам парчиња што знаат дека не се фейк. Знаат дека ако купам, ќе кажат дека не е фейк. Ја можам и кам ова да го носам, вие не можете. Ја мисля дека е фейк, ај вас. Леле. И си викам, ле, седи се, Лјанко, една кидеш ти до гостивар? Ебе, пак джаба гучи, джаба толче, памет не ти дојде. Ти у гостивар ќе одиш. Да. Или во капали чарше ќе купуваш. Капали. Знаеш дека тоа го прават? Седум парфеми за 10 евра. Знаеш дека ако бев во Бодрум, на моја брендирана ташна не ја носев тамо? Затоа што сите бивме идентични. Ама на нив им беа... Од капали. Да, да, од ама луѓе, морам да кажам. Ја сакам турито си купам една од друга боја. Луѓе, абе исто. Абе, ама исто, исто. Знаеш ли што е разликата? Не знам колку е вистина. Луи Витон праќа у Турција ги шие. Добра. 1000 патенти. Добра. И тон материјал. Добра. И на Луи Витон златниот патент не ја губи бојата, останува истата златна, а на другиве се љуштат, се прават одвратно. А, нисам, да. И затоа им дава 1000 патенти, веќе не произведете 1000 парчиња со 1000 патенти. Тоа што ќе ви остане е бити мајката, стајте си ваш парфем продавајте. Види, тоа не е скај, тоа е кожа исто што го продаваа другите. Да, да, не, тоа е кожа. Патентот е друг и не е преку Луи Витон продадено. Леле, колку девојчиња. Парчето е тоа. Единствената дистинкција е патентот. Епа имало неки курац таму, не знам со патентот бил златен. Па сега ќе ти кажам, кога одиш по аутлети, сега оние, особено за машки, зборам кошули Зења, Бос, Версаче, не знам кои други. Зошто се по 20-50 евра, например? А иначе кошта таа реално 500-300. So, конецот, тука е бел, а на ова што е демек тргнатава на страна што е за помалце, е беж. Значи, не ни приметуваш разлика. Значи, до конецот. Сад, ние, ова беше за реплика, за реплики за фейкови, ама ова, исто сакам да ти кажам, исто колку драстична намалена цена, ради, ти што викаш патентот, а ова е конецот и затоа ја смалува цената. Вистина ли е со Fashion Police-от у Париз тоа мовето? Знаеш дека сум слушнала многу. Зашто? Што? Дека ако те начекаат на аеродром, тоа беше со фирме, со Биркен, овие познати ваташни, навистина се скапи. Мислам француски бренд треба. А Хермес, така? Да. Ерме. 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 Луи Витон не е исто? Да, Луи Витон е... Ама за него не, ама знам дека Хермес... Кристиан Диор, што е Кристиан Диор? Исто е. Исто е така у пари. Па французин свесе, да. Ама да, бе, за Полисов. За ташнава. Е, па има Диор, Ерме. Не, добро, мислам дека за ова, за или само особен, за Талавеш. Јас сум чула баш за Хермес, за Биркин. Добро. Модел. Аха, тој бил као најфейкуван. Да, тој бил најфейкуван и можеш да те дали ги факјале по аеродром или не, не, ако те сомнева дека ти е фейк, да, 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 се извинувам, дојдете на страна. Да, да, да. Значи, рандом на улица или? Не, на аеродром. На аеродром, да, ти, собственикот. Fashion Police се вика. Полиција, Fashion Police, ти кажа, девојче, дојди малце да. Ти таа што на сумио. И не знам на кој принцип, они проверуваат дали е таа фейк или не. Да. И ако он процени дека е фейк, ти вика, се ајве ти една бела кеса, да. И ке шеташ заедно со сите фейк што носат, извади си ги стварите, и ти вади девојкава телефон-мелефон, у бела кеса, онаква небрендирана хартиена, ташнава, губи се, ти ја фрлат, и ти сидеш со бела кеса и гледаш уште 30 жени со бели кеси, ухапсени фейковите на сите. Не знам што да мислам за ова. Се, не знам дали е вистина. И сум чула, ти што мислиш за ова? Сум чула и исто во да речеме дека е вистина, што ти е ставот? Као борбата против фейкот е ова. Знам што е мотивот, ама не знам. Знаеш, дали како, е ама гледаш, овърки, ама. Знаеш дека ви тикнува на Jersey Shore? Серијата? Да, да. Знаете колку грдни пари има дадено Шанел на спуки снуки, како се каже таа една... Добро, нека познато тоа. Не сум ја гледал, ама. За да не носи. За да не носи. За да не носи. Тоа е имидж, тоа е бренд, тоа не може брез секоја да го стави. Да, па и на Гучи филмот многу се нервираше. Да не носи. Да не носи, не ми уништува имидж. О мај. Искро се направо. Вау. Па зашо и Карл Патикиве толку не се гадни, дека. Не. Види, сите копани почнаа. Оној сега ти си ми прва прилика у живот да прашам за оној филмот Devil Wears Prada за на Ел
Не, уредничката Ана операција направија за Ана Винтер од. Е, Ана Винтер, Ана Вокеан. Ја што му кажа да скокне на војната тенисот. Ледената кралица. Тој што му кажа. Колку е безобразно. Што не? Ама не на крај си го добио на местото, тој вика еден назад кшу. Шелтон тој американец е, небитно со друг играч Левер Куп Федерал Република и сега таа се треба се сликне со играчеве. И ода до мрежа. Сега нели едниот е на мрежа тука и така? Други се ова море или кај едниот или кај другиот. И ова стои овде стои со овој, тука има луфта и вака му прави. Ајде бе. Деве крипни преку мрежа. Место она да дојде до мрежата за да, ама после си дојде. Ама си дојде. Си дојде. И ој кај бе. Е, сега, сум читал, сум слушал биографија за неа и као ќерка и после гледање на филмот дури рекла ау не те ни доловија доволно колку била лоша и строга. Можно е, можно е. И прашањето ми беше во некој од ангажманите со списанија или со не знам со сите тие снимања и сликања. Дали сум ја среднала? Не баш неа, ама не, ама не, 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 не постои ли некоја култура на ароганција? Еднаш сум ја среднала. Баш неа? Да, шоурум се вика пред ревија кога на кралицата на мадата Ана Винтер. Не, а ја викаш кралицата? Да, она е ледена кралица и се прикажува унапред. Да. Колекцијата. Тоа беше за Версаче, јас уште една Наташа Пулиш со уште паха, една. Ама тоа мораш и за баерите. Веќе да знаат што да пикираат и а купувачите. А, да. Купувачите. Значи, беше, во овој случај беше она со еден изен асистент. И така. Со ночери секогаш, брчките на врато да не ја издаваат годините, дека жена што ти издава. Ти джабе боцкај се врати и дланки, раце. Така и ситеш, машка. Па добра, и така. Ледена кралица. А дали има како нези? Има. И сенавици на такви. А зашто такви гадови? Затоа што најчесто тие луѓе во моје време јас кога почнав и шминкирите дури беа да заборите и ваше да се го носи со себе беа покрупни. Беа крупни, некој беа overweight. И као од љубомора и од компетишн на каптен беа као сеаки видите, вие слаби манекени. Сите стилисти се исушија. Стилистите? Стилистите. Веќе, уни, не знам дали знаете, во Америка имаш 0 и double 0 size. Чи јас ако сум 2-4... Јас не знам 0 дека има. Јас ако сум 2-4, некои прават 0 и double 0. За double 0 не знам, 0 имам виден. Значи, што дури... е 0? 0 бе 0? 0. И XXX? Епа, манекенките на Victoria's Secret, значи јас сум понекојаш, јас сум 2-4, они се 0-2. Па сеја видите колко се слави. Чекај, нормални термини ова. S, L, M, X, X, S. XXS. Да. 3XS. Тоа е 0. Не, тоа е double 0, вали, ке му дојде. Не знам како... Еве, имаш chart size, контури. За такво нешто зборим. Да. За возрастни, добро. Да. Кај нас оди да речеме до XS. Да. Е, да има 2XS и 3XS. Има 2XS, па во Америка све имаш. Збориме за Америка... А кај нас не, кај нас завршуваат и Европа и сегде завршуваат со XS. Да. Таму не ги викаат XS, таму така, е 0, 2, 4. Со бројки се. Да. Да. И да, да, еднакви веќе, што види, цело време се обкружени со сгодни тела, млади тела, перфектни кожи. И секогаш им, имало помеѓу женски стилисти и манекенки така. Збориш за дизајнерките? Не, за стилистите. Значи, си имаш дизајнер кој дизајнира. Добра. Имаш стилист со помош од дизајнерот кој ги спојува парчињата. Комбинациите. Кој е со што да одговара. Тоа е стилист. Или па стилист за фешн шут, за едиторијал кога се слика за некој магазин. Он, значи, имаш фотограф, приказна цела трена. Фризер. Имаш стилист кој ја прави целата приказна и он кажува што да носам јас, која, каква комбинација. Јас од срце извинувања до сестра ми мора да упатам, затоа што она работи ова и јас сум закопан. И... Ама... А не мора до поиша да се брукам, ама веќе се избрукав, баја ги, извини сестро, ке се видиме, ке ми објасниш. Ке ти напредна. Ама окей, дека
Абе, на Founders има за таа Ана? Не си не слушал. Има еден подкаст кој што обработува биографии за значајни личности. И он ствари чита и анализира книги пишани. И една од тие беше и ова Ана. Има биографија за неа. Колку многу она само влијае на целата индустрија. Као толку многу конекции има со овие сите што ги знакаш, со дизајнери, со стилисти, со производители, со списанија, со она букери. Она што ќе каже тоа е... Може да угаси бренд, ако сака така? Ona up може and да coming, угаси, а може нов да дизајнер да го крине до облаци и да каже тоа е тоа. Ова е да, ама за тоа што она иде инвестира. И се свигаат 23 up and coming. Да, што да, ви да фали за да направите? Па и толку те, например, и толку навики парите. Александар Уинг. Он беше млад, надежен и ги освои симпатиите на Ана и така, да. Да, тој ми е еден од умилените дизајнери. Ама тотална контрола на маркетот, значи сега она пикира дизајнер, иде му ја финансира цела и не само во Америка колекција, после ја слика, ја прикажува у списање, цел свет го гледа, она е на Vogue. Она е на амерички Vogue. Американ Vogue, ама и Лондон. Не. Го превзема и Лондон после некое време. Кога го превзема? Она од Лондон го превзема Американ. Така е? Да, затоа ме збуни. Ау, право си. Да. И нешто сепак знам нешто сада, не? Колко е смешно. Тоа ме е обеда Катарина Ивановска. У кој Бог работи. Добро ме сада, јеби га. Види. Ја слушав биографијата, јеби га. Може и да сум ја нешто грешка. Ама не, 100% е така. Да, 100% е така. А во на Париз. Не, управо си. На Париз. Од Америка ја праќаат прво таму, праи партали таму и после кога се враќа у Њујорк, да. А зашто така седам на орала седам? Дете па, опушти аптен. Ти ми рече како да си со двајца другари и си раскажеш, епа. И фала ти многу што е така. Среќаш не. Може не е столица. Може, да. За Ана ќе кажеш нешто. Да, она е сам, значи, не само во Америка, туку она има инфлуенси во Италија и во... Та е у светот вечер. И во Франција, иако и во Италија, Франција и Англија си имаат нели други шефов, едиторш, како и да се вика тоа. Ама многу е моќна, многу е моќна. Она е матицата, валја. Она е матицата и многу е моќна. Но мене повеќе од нејзе ми се свига, ми се добаја Карин Редфорд, Карин Редфорд, Карин. Не е битно презимето, никош не ги научив. Тоа што ја кажав, дека никош ништо не научив, ги знам. Она беше едитор на Paris Vogue, мојот омилен Vogue. А Paris Vogue, пак мене е Vogue. Paris Vogue ми беше омилен Vogue. Зошто? Стилот, модата, начинот на фотографирање, изборот на манекенки, така. А и самата едиторка има малце по нормален однос, валида? Не, она е кул. Она за мене, е cool. Она е the coolest person in the си имала со неја интеракција, да, работа? Да, на Паризвок е coolest. Да, она беше... Е, како што кажа за Ана, Карин многу го сакаше Рикардо Тиши. Он беше самостен дизайнер, Рикардо Тиши, си правеше реви Рикардо Тиши. И аз во Италија имаш една манекенка Марија, тој суште е Марија Карла, е најпозната италијанска манекенка. И она не замоли да помогнеме на неговиот, на незиниот другар, да работиме за без пари. Нормално, ние работевме. Рикардо Тиши стига во Париз и станува главен дизајнер на Givenchy. Леле. Не заборави. Истите што за без пари му работевме ревија во Милано пред 3-2-3 години, не викна да му работиме Givenchy ревија во Париз за пари. И главен помошник му беше Карин. И поддршка. Найс. Браво. А си била и фичер ту Paris Vogue? Paris Vogue не. Сум била... На Times Square, шо беше тоа? Еј, она познатата... Имаше нешто? Како беше? Amber Comber, Comberton Fitch, како беше? Брендот? Абе, кажете го. Бренд, не знам шо. Не, знам на кој мислиш. Амерички поапла, како Coca-Cola шо америчко. Абе, знам. Ајде, бре, ништо не знам.
Дечки, касна. Во 9 требаше на вечера да се. Ау... Чекайте. Сум и пол е таман. Ајде, ќе привршим, ајде. Кажи го брендот и... Амберкромби. Амбер... Е, ајде. Амберкромби. Ајде. Тоа е така, не ли? Знам, знам на кој мислиш, ама тоа е така... Абер Фич. Е, така. Абер Комбиен Фич. Ма тоа е така како за casual wear, за да, свашта, тоа да. Тоа е како амерички, како... Амерички бренд, ептен, да. Ваше, да. Да. Born in да. USA, ептен. Скроз Born in USA. Да, да, да. И, да, за, за него бев. На... На Times Square? На Times Square. А ти, да, за тоа ни беше битно името, ја па заборев зашо го... Ти праша за Times Square и за тоа. Ти имаш раздапна па за името. Човек, ама тоа го прави дупло појако фактот. Да. Times Square е една работа, ама за тој бренд на Times Square е на квадрат. Да, да. Стварно, тоа е... Тоа е Born in... Многу знам, да ти е некој јако... Ја иначе имав порано, често идев за Америка и за тоа малце ги... Иначе вози крос. Ваня вози крос. Ау. Мотор. Што збориш? Да, да, да. Виктор му е тренер? Не, татко му. Колку години? 7. На... Ама да, ама рекреативно вака, на зајче фрита. Како сака нека е? Не бе возат, бе. Да, бе си возат. 4-5-6 годишни деца. Да, да. На другар мој си мало. Го носи таму. Упала, да, 6 години му. Скриена пасија ова само. Не... Види, татко му е моторджија, така што колку и да не сум, колку и да или сум или не, кога тогаш ќе го земе моторот. Ја имам сега една друга малце ваква си викам една логика, па бојот да е, да научи кога е мал. Да, да. Знаеш? Браво. Да стекне сигурност искуство, да, right да го разбере моторот. Е, па е тебе како ќе опуштиш некад на 18 години сам? Исто како што мене ме пушти. Некаде? Со Веспа да патувам цела Европа. Катерина, огромно фала, леле, мерак, прајање епизодава, значи, стварно, стварно, извини што те задржавме, ама, еве, ќе те пуштиме да си фатиш обрски. Виде, сви ми е во кола спремно, спремна да се пресоблечам и доводам. Тоа количето некој турбо е? Како звучеше прес како да е појачано? А, мамка за туристи, гледаш? Ой, некам превише да откривам да не ја препознат, ама, ко... Да, дека... Дека едно боја што не ми се препознава. Ама не, ако кажеме два збора, стварно ќе биде. Добро бе, Пиле. Стопати ти реков, кога купуваш кола црна или бела, зеја цацко ти е крифната знаат. Кај си со кој си, кога си? Секој време. Зборот ми беше стварно. Фала ти, фала ти. Огромна чест, огромно задоволство. Фала ти многу. Фала, фала ви на поканата. И бев малце скепти дека нема што да кажам. Али кој ќе видиш во 2,5 сата. Али ќе видам три чаши вода, ја волку вода не пиам на ден. Прв пат сеја ми се деци три шоли вода да испијам. Али да, сар ми јаде в приеска и си бараш. Супер, супер беш. Ке затвориме со сармите. Да. Фала ти уште еднаш. Поздрав, чао. Фала, чао. Чао.